После забрането мора да имаш со тебе вулканолог. Он е активен вулкан. Или има секоја година има човече ерупции. Ако е низок, ти може да изненади, нели? Таму како ветер имаш. На нагибот нагоре сум ставен. Добро. Свртен кон качувањето. Така. Ги кревам нозете и точекот оди со мене нагоре. Те буте дува! Да. Вулканите се највозливи, кој ќе споредиш со друга планина на таа висина. Какво е тоа чувство, бе, на 5800 на плато? Много јако. Ти вадиш точак од ранец на друга планета. Нагоре као шо одевме, јак поблиску звезди неам виден. Аш буквално као низ нив да одиш. Сам лудило беше. Ама сакавме да стигнеме на изгресонце. За целата логистика немаш да платиш у Иран пари. Странци западниот свет да не мисли дека е за тероризам, за не знам што и така дали. Овие паметно си отворили европска смет. И ти ублагаш у Виена. Зашо не се качува никој таму? Секоја година има обиди. Дури и пред нас имаше една жена што стигна до 6300 и последното видео ѝ беше... Маичките одат доста добро и за таа цел се договориме да воведуваме нови дизајни од време на време. А имаме и два нови дизајна инспирирани од книгата Пирей. Ово што го носам јас е само на црна маичка овој дизајн, тоа што го носи Томе е дизајн специфициран само за бела маичка. Цената е иста, нарачките се исти на Instagram профилот на Байкерот и Кросфитерот. Прима предајата се уште се случува во просториите на Кросфит Скопје и добивате бесплатен тренинг со секоја купена маица при прима предаја. Само донесете си опрема и најважно се чисти патики. Фала ви на сите што не поддржувате и нарачувате. Така да ради, тоа почнам со планинско трчање. Испадна дека добри времења имам неколку години. Па не ти е тази, добро. Ама не ми е редовно, знаеш како активност, поише сум на точак и на хајк да речеме некои долги тури и така далје. Преска баш трчав. И сега се прибирам дома, вчера бев нешто и мамурен имавме на собиранка. Дојам дома, синхронизирам на Страва Краун, данк. Некад ми иде, добро, добро се погаѓа. Некад ама не го практикувам редовно, пошто не ми е примарно... Брзо ми е за тренинг, добро ми е тој момент, ме разбираш? Брзо да спекна, не да, трае многу? Не трае многу, ќе се испукам јако, например. Што значи не трае многу? И па не, например, сад. Не се, ако имам работно време, например, не трае многу е сад време, некој блиц тоа. Тренинг, а правиме муабет нешто го сакаше, пред некој ден бев со кучето на Љуботен, имав некој врски, па го трчав заради да се прибарам дома побрзо, траеше 3 саата, да речеме, 3 и нешто. И можеш да го правиш у крш време? И можеш да го правиш у крш време, да, кога брзаш и кога овакво. Кал до што во оно за со точак ќе му мислиш малце треба проблем да си треба се објаснеш после за перење за да, и трае... точакот и цела гардероба вака само патиките и чорапите и да ту она јакото перење. Ако викаш хајк тоа значи за со точак? Не. Хајк си е хајк, а байки хајк си е ова што го правиме комбинација на возење, носење и туркање. Байки хајк е експедишн. Да, тоа е многу јако, мислам, многу многу јако е и не знам, тен ми влезе под кожата. Како, од кога? Абе, види од кога. Интернационално од 2021, ама предходно со години. Значи со години тука македонски планини, не можеш да го качиш тито врв скрос со возење. Нема теорија. Како? Пошо луѓето, ај ке отидеме, ке ги оставиме точаците, ке го изодиме. Абе, добро, зашо да ги оставиме? Ке го отидеме догоре, ке го однесеме на грб. Со се? Да, и ке си го спуштиме делот надолу со возење. Ракинг. Е да, и повеќето од врвовите така се во Македонија барем има еден куп што на пример ти не можеш да стигнеш догоре, стигаш на 300-400 метра под врв висински. За со точак збориш. За со да, точак да, зборам, да. И после тоа кога ќе доеш горе, ти возиш до негде? Абе вози, види се, зависи има и некои делови измеѓу што не се возат, е кораб. Да, бе. Измеѓу има по таа планинарската што некои делови не можеш да ги извозиш. После пак возиш на рамо? На грб. Чека, чека. И сега веќе адванс од 2022 мислам дека беше. Имаме едни пластики вака се ставаат на ранец, носач. Со едно вака као што знам некој делче и као куренци има на точакот да, се закачува на рамката и го закачуваш точакот, зашто за рацете да се слободни, стапчиња или по карпа негде да се изјазиш. Оно што кастом си го имате направено или се купува? Не, бабе, едно време мислевме кастом. И почнав да истражувам на интернет, најдов два производители од Германија и си нарачавме профи човече. Значи како го измислиле за носење точак на грб на ранец. Само профи ранец ти треба, у смисла јаки рамки. Профи ранец, да. Значи иначе ќе ги скине. Значи тежина 15 кила е само точакот. Тешки точаци се овие, што се all mountain да речам, и ранецот што ти е пон со ствари, самиот ранец голем треба да трпи. Е тоа е.
Така да, одамна е приказнава со байки хајк. Само сакавме да однесеме малце надвор од Македонија. Аман бе, овој, уште имало да мајба мајката, крај нема на тој глупости. Слагаш ти полека во овој свет. Да, бе, прв послушам, оли ми праги кака вулкани, некој гам, што е ова вече, кој точак овде ова на рамо ги носат? Да. Има и тоа, ми вика. Има и тоа, има и тоа со сати. Поентата е што многу е управо. Штета е ради некој 100-200 метра сегмент, што е каменјар, да не го поносиш, оти за надоле, после зависи колку си будала у даунхил, а лазе еден од најтаквите за у даунхил спуштања, и после мерако ти надоле, за тие што се, ја не сум многу мераклија за... Даунхил со точак, ама ти викам штета е, толкава планина, 99% ќе возиш по патеки по оно, и за некои 300-400 метра, да, за ова за македонски ве плани. Да, тоа за да ти кажам, ова за македонските. 300-400 метра генерално е, дури и помалце. Македонските планини, да. А веќе на страна, сати се веќе тоа, метрите се дискутабилни. На почеток. На почеток врати, не викам, како почна? Колку почеток сааш да го врати? Да, колку почеток сааш? Со првите туркање и со велосипедизам за мене? Пошто е, за како точа, ти знае, че ви е во Sport in General? Sport in General? Почни од, помора од негде да почнам. Ајде, Sport in General. Си играл кошарка, футбол. Видео, Sport in General од дете. Значи, класика од дете збориме од многу мал. Основно, рецимо. Да, основно, на почеток на основно. Правиме, мојот негде е баскет почнав со трето одделение. Тогаш беше она школа Луковски, браќа Луковски, може да ви текнува. А после Соколи се преформулираше и така далје. И баскетот ми беше мене примарниот спорт. Ама примарниот зборам од станување до легнување. Сакање кошаркар да сте? Готово, да. Чекай, ти да не збориш Соколи у Кардалј која беа? Не, Соколи во Војдан Чернодрински, 29. А, окей. Огнен Дивич која беше? И па, ама добро, 5 години нели сме разлика. 5 години? Да. Види, ти до кога играш? Бев добар, до средно, до... Ама, младински си помнил. Младинска лига. Да, помнил светоа. Не, сум бил мал. И, да, прилично интензивен период за спорт. Значи, правим момент секој ден, интензивно. Интензивно, тренинзи, па ме фатија серии на повреди. Готова бе печен, кидам на физкултурно, па кидам див, па така ми беа планови животот. Двојка шутер? Двојка шутер бев, да, ама знаев и кец да ротам, пошто... Така ми личиш вака, одма, така личи. Двојка, искрено бев добар. Сега... Со кој ти беше тебе генерација, некој што продужи од тие? Се секиваш? Што продужија? Овој Ивче? Ама Ивче... Джокер? Джокер е постар од мене на година, они се откај... Ама та, тие се... Ивче ми е генерација, од Владо Тасевски. Баш вчера се разминавме со него мало. Ама он продужи се, он е фактички во ТФ-та. Нели уште игра Ивче? Па, да. Или нешто. Добро. Да, или нешто. Или е нешто. И од баскет? И од баскет, фатив на точак, ама тоа беше, веќе имав некој гап ја у животов. Нели пубертет период и тако далја со разноразни она, други патишта фаќање. Да? И... Негде се вратив на спорт на 20-тина. Со точакот. Што те завлече? Да, која причина? Која група? Која, оти сакам да сватам у која фаза на македонското бајкерство те завлекува? И која гранка? Индивидуално. Сега ти кажам како се случи. Пошто имам периоди живот кај што нешто интензивно со години се случува, например. И ова сега испадне дека е нешто што најдолго ми се случува како так. Тип на спорт активност, ама најверојатно пошто модификации правам. Баскетот, многу години, па одиме на варијанта гапка што нешто се поврзувам со продукција на музика, електронска, со журки, со такви работи, окей, па идеме на животна средина, студии, факултет, исто ме навлекува многу, јако, многу сериозно, и од таму доаѓа моментот со планините. А што се на студии? Природо математички. Екологија. Биологија, екологија. И нели еден терен, друг терен, една активност, друга активност, пошто тоа е поентата на факултетот. Одиш на терен и гледаш растенија, птици и други животни, така натаму. Така влагаш у планина. Да. И така влагам у планина, со тоа што немав динамика која ги гледав планинариве. Од аспект многу бавно, многу споро се случува, знаеш, чека си, викам се, ова мене досадно ми делува. И ај сега точак ќе возим. И ми текнува дека фактички си го купив баш првиот точак со и тоа беа многу многу смени работење. Трек, така, entry level, денес го имам низ град го возам. Така да,
Така почна со Точаков и тоа не почна како дел од групи оние што се организирано, него екипно од населба, два тројца со Крос кантри некоја бајкче? Крос кантри со предан амортизер, само водно шема, кучково, матка, знаеш, стандардни некои асфалт да речеме тури. И се после некое време секојдневно возење, пошто така стартуваше, секој ден. Вози, трек, вози, значи ти влагаш у енерџи друштвото, байк стопот таму? Не, не, тогаш трек не го продава енерџи, го продаваше кај King Burger, не знам како се викаше, мала продавница беше многу. Окей, окей. Да, добро. Независно, и тоа траеше можда, не знам, скоро година како ние така индивидуално, екипно, два тројца збориме. Правиме спорт на водно, правиме спорт, не знам, до Велески отидеме, до, знаеш, стандардни entry level тури, да ги речем. Си имате некоја ваша локална банда? Да. Сега ден денес не го за тие луѓе што тогаш. Не, не, знам, знам на што мислиш, да. Ама после тоа, знаеш, како што доаѓаш веќе со луѓе се запознаваш од таа бранша и правиме тура ваму, правиме тура таму и почнува приказната. Да. И сега, нели, подобри делови, подобар точак, све веќе тоа навлекува, навлекува, навлекува. Ти, ти си поспремен, нели, почнуваш се повеќе да сакаш подолги тури, повеќе елеваци и така водно, па Патишка, па Скопска, па Солунска, па Караджица да качиме, па е стандард, е стандард. Да, и сега, нели, со тек на време се, тоа се поминува по икс број на пати. И си викаш... Здосадо е? Да, и... Па не, не, не здосадо, например, има некои тури, е Солунска, никако да ми здосади на мене баре. Аха. Там ми е као умилена. Ама... И се бркаш со времења, па? И се бркаш со времења, па една страна ќе пробаш, па друга страна на планинава, па... Да, нема крај со планинава. Па сам ќе почнеш да одиш чисто, ај да промениш, да не прешмува бе со никој, или сам со себе да си на планинава и така натаму. И доаѓа до моментов да се прават поекстремни и поекстремни тури. И се веќе... Македонија? Во Македонија. Види, дели, тогаш сме возили маратони надвор. Многу извинати и двајцата што ќе ве прекинам. Ама кога го кажа Солунска, ми направи еден флеш и многу ме интересира првиот момент у живот која виде Горна Бегова. Да не, пробам... чекај, да не мислиш Долна Бабина. Бегова. Бегова? Од Караджица која идеш нагоре. Ама од Караджица. И двете не, бегови. Добро, добро, окей. Okay. Двете бегови. Окей. Okay. Ама, знаеш... Бегово поле. Бегово поле. После 13-те кривини цик-цак, цик-цак, и рамното, и која се отвара, нели? Е. Пред тебе, да. Та, таа страна ми е стрикно за соточак. Така, да. Нашава, пошто... Ја така го замислувам дека го правиш. Да, тоа. За пешки ми е, за пешки ми е другава страна. Сидеш од кај Чеплес. Други страни, да, од кај Чеплес, од кај... Има таму поише да, пеки. Да, не, зборам бајк, Караджица и прв пат ја гледаш. Да. Тоа беше... Бегово поле. Сори, а прв пат ја гачив пешки Солунска негде 11-12, ако не се лажам. И до сега стигнав скоро, мислам дека скоро 60 на пати ја имам качено до сега. Задњеве години интензивно, пешки, точа, комбинација. Тотал, тотал. Тотал, да, да, тотал. Ама у задње време поише со, со точакот аспект на тоа дека кога има подготовки некои, например, за овие појаки ветури, тога ше бирам па другава страна. И се возам до Чеплес, и од Чеплес пластиката на ранец, точекот на град, то... Солунска и после истата патека назад, планинарската збори. Да. Пошто и таму се вежбаш и за надолу, нели, има незгодни, незгодни терени, незгодни секции. Добро е за тренинг. Македонија е фантазија за тренинг за овие други големи планини. И баш... Бегова? Од таму, од, од Скопскава страна, да. Тоа го тераме од таму. Со тоа што сега малце го, из, го изменија изгледот на теренот, не знам дали си бил со точак, или у последно време да си бил. Па не сум бил неколку години и немам качу. Го рамнеа тој дел. Значи тоа што беше тоа тие, знам, што ги избориш кривините, што беа ужас за возење, у смисла на треба да запинјаш цело време, човече, мачно, знаеш, дупки, камења, ровови, прашина, толку вака, 2-3 сантима. Поминале со багер, едно време ни одиме писта е вака, комаса. Ама меко. Не, камен беше тоа. Е, добро, ја го фатив. Кога беше, не знам, последен пат со точак од таа страна зборам. Две години да беше, не ми така. Знаеш зашто инсистирам на овој момент? Мене тој момент ми беше life changing. Значи има една размерот не може да се долови. Од кој аспект? Таа ливада, поглед, поглед, да. Поглед и размерот на нештата. Аха, знаеш, дека уси мал некоја... Сваќаш дека си ништо, ја гледаш од многу блиска директна линија Солунска глава, баш врвот и воената база, ама предходело еден од најтешките еден час ефорт што ги имаш даено, ако као мене си инсистирал да ги возиш сите без да, да, без да стапнеш. Има, значи, обично
едниот ден ќе дојдеш до Караджица, па демек спиеме Караджица и утре дента идеме на кај Солунска. Од Караджица на кај Солунска, возиш, тоа е све земја пат. Ле. Возиш и има 13 цик-цак кривини по буквално камен. Камен! Тоа нема тумби-румби. Пат. Ма какви ту камен, камења? И предизвик беше да пробаш да не паднеш од точак. Да не спуштиш нога. Да не спуштиш нога. Уште е предизвик. Ама за да не спуштиш нога, ти има делчиња од 2-3 метра, кај што тоа е ненормална снага се троши за да совладаш камен, за да совладаш скала. И сега ти го силуваш тоа 40 минути, 50 минути. И готово си ја поминал последната цик-цак и има едно 100 метра, така рамничко, и уште не ти се отвара погледот. Прв пат ја кога го доживеав ова, се израмнува мирно време и слушам од негде тропа. И сваќаш дека срцето си го слушаш. Штама. Толку е мирно и штама, тогаш ни се погоди, и некој звук, и сваќаш дека срцето си го слушаш, како го сваќаш тоа, и ти се отвара погледот што не се опишува и затоа тебе те ставам на место да пробаш да го опишеш. Не знам како ти кажам, човек, размерот е вака, не си научен во град да гледаш толку огромни нешта. Една ливада, ама тоа не е ливада, тоа пречник. Да, огромна. Километри станува збор, значи тоа... Точки вака гледаш доле, коњи, например, трчат. Такво не, и не се... Вон оваа планета. И мене ми беше тоа life-changing момент и затоа многу ме интересираше да не случајно ти е останато другата како меморија. Другата ме страна останата, долна бабина, затоа јас тоа ти го спомна, пошто мислев на тоа мислиш. Ти збориш за откај Чеплеси, кој ти се отвори гребенот. Отвори цела карпа. Да, јужната страна. Тоа е страшно. Да, тоа е страшно. Мислам, стварно страшно. Кој ќе го видам тој поглед, да не беше, мислам, да немаше некоја поента или да не ми се качуваше и тако дале, таму ќе си останам и тоа е тоа. Да. Али чисто е тен, ради моментот да се искачи. Кул, кул, значи ја идеш стандард причата. Да, Солунска по планини по планини, планини по планини, таму ве прекинав, извини. Да, планини по планини. Ти се ги, валја ги штиклираш сите. Па не ги штиклирам, него убаво ми. Едноставно, знаеш како не, сам те кажам за... Ти почна приказната за што ти бил нареден чекор. Изгледа, у тој момент искачаме надвор од Македонија. Да, нели бараш поише. Мислам, да. Надвор од Македонија секојаш ми излегувале секоја година, ама тоа биле маратони. Mm-hmm. Например, не знам, сек ден и низ регионов, и низ Европа сме возеле многу и байк паркови, да речеме. Сме посетувале многу со екипава, што значи дека од Македонија сме излегувале цело време. Али тоа било тогаш се барале километри, некако у тој фазон сме биле. Знаеш, сега ќе идеме на маратон, тежок ќе има ние... толку километри, толку елевација. Што значи маратон уточачки? Повеќе дневни. Терминологи. Па или повеќе дневни или еднодневни. Еве на пример, не знам, километри? У Србија има прилично добар маратон, сега не знам дали се одржава Фрушка гора. И тогаш беше, знам, у тоа време беше некои 80 на 90 на километри со 2700 2800 метри елевација, да речеме. Сериозно. И тоа чекај, Фрушка за со маутенбајк имаше рута или Фрушка за со маутенбајк, тоа е маратон што у животов најмногу сум го поценил. Од кој аспект? Не сум бил тогаш, мислам, ова беше која година, беше 2013 можеби беше, не ми текнува. Фрушка гора највисоката точка е околу 500 метри. И сега која гледам вака на интернет, 500 метри елевација, кому е нешто, сгрешиле ова, да нешто, не. Ритче си викаш, а гази баба шо е. И кога одиш на крај Нови Сад, по десна страна е, нели? Да. Гачка вака и ниска е, си викаме, ај бе човече, ова писов кейк. И ние на големата пријавени. Не идеме на малата, не идеме на средната, идеме директ на големата. Рута. Само горе долу. Значи тој е таман си се загреал, спуст, се ладат нозете, пак нагоре, тоа пукање, тоа лудило. Мислам, кога дојавме таму, како да ти кажам, од два и се симнавме од точек. Само ради ритам што немаш. Чекај, ова е истиот настан кога се одржува и трейл ран? Тогаш немаше трейл ран. Значи, тогаш, знаеш како имаше трейл ран? Тогаш имаше пред маратонов, недела 2-3, имаат некои хайкинзи, имаа некои долги тури и така дај. Океј, тоа еволуира во трейл ран. Најверојатно, не знам што се случи. А денес, како мислиш, имаш чуено како е? Не знам.
Ама okay. би се вратил таму чисто ден, пошто менуваат секоја година Non-stop, да. Тоа го имаш 16 варианти. Али тоа беше, човече, баш изненадно на ритам да не можеш да фатиш. Знаеш, друга е ти ке речеш, ке ги качам колку и да си 1000 метри елевација, ама идеш и ги качуваш, нели? И цело време си загрен. Овде не бе, тоа е ненормално беше. Ама овде возиш по пат или е по тумбиру? Свеземјено, Да, single track. И нај и голем дел беше Фрушка гора сингл трек, да и тоа ми изненади. Шој сингл трек еден човек едно место толку. Патекичка, малтене хайкинг патека. Козија патекичка. Да. И ќе по тоа возите точек. Да, да. Имаш сингл трек ја козија патека и се едно глупо прашање или тоа опасно? Не. Зависи бе, не на. Овде на Фрушка гора немаше некој технички дел. Да. Значи збориме беше сингл трек, како да кажам, културен. Знаеш, она убава подлога, не нешто драматична. Еве, водно ќе го земаме. Водно патекиве што му се козива за точак се стварно динамични да речем. Заебани ми личат. Некој, да, да, некој од нив се позаебани, него местава што ги кажува. Че се спуштаме ние пешки, точак се дера, се да. Тргам, па скокчиња направиле. Е, да, не, не има и... цело време. Види, да, Ама човече, многу е опасно тоа. Е сега да погина, дајде трнете се. Види, додека не хајкав, мислев дека нема, како се вика, секогаш сум пазел на луѓе, ама мислев дека не им сметаат велосипедистите или сметаме на планинариве, додека не сум, активно не сум планинар. Тебе да виш, тебе да кога ти. Секоја планинарам, имам и синче, со него одиме често и сега гледаш тогаш која е опасността на вистина. Има луѓе што пазат, тамо нема никаква опасност. Според мене на нула е сведена. Бидејќи го гледаш дека он дава брзина само на прави делови, кај што има тотална прегледност, пред кривина, кочи, умерено си ја фаќа за случајно да не излезе човек за да може да реагира. Меѓутоа има, за жал, некој од децата. Епа, тие се... зборам, баш деца. Да. Да, кај што нема таму ни кривина, ни право, ни ништо, него пуна газ. Кај што е доволно млади за уште да не го ценат животот, респект на не се свесни... Да, мислам дека оној момент на одговорност не е развиен се уште, да. Ама има една dedicated патека, шо е... А, наша направија за малка? Да, за да нема луѓе таму. Ама, знаеш што? Таму иди, акај колку сакаш што? Една е. Епа сега. И е entry level. Тоа е проблемот. Да, и за ти кога бараш на пример нешто поатрактивно, да се така испукаш убаво, да ти дое до адреналин и се, си бараш така по динамична пат. Да. Али овие две се супер, нема везе, мислам. Они се баш entry level и многу луѓе почнаа да возат ради тие патеки. Цело време по асфалто деле, се одат по земја. Да. Многу ми е бе тоа. Е тие се ти прашаш што е маратон, таа е еднодневна. Ама кога ги прават повеќе дневни, да, има и повеќе дневни, да. 100-600. Така да има километражи огромни, зависи од што кога ќе застанеш или треба да стигнеш до одредена дистанца. Зависи си од организација како го планирале, како го направиле и така дале. А ти натуриваш, идеш надвор овие зајбаниве, си е... Ти е траат. Тоа е експедиција. Експедиција е тоа, не е маратон, не е организација. Да, не е организиран настан. Од 4-5 до еве сега заднјава активни на планина, 15 дена, 20 тотал. Дена? Да, денове. И ајде, однеси не првата в живот, како, зашто? За која точно? Не знам ништо јас. Од задњата да почнам? Не, мене ме интересува. Убаво идеме хронолошки. Кој беше првиот момент да... Жарчето, откај запиш? Жарчето да ве завлече да правите нешто по-така експедициски. Зашто се ова е во организирани услови, што слушам, маратон, ова, она се пак водно не е нешто. Аби вам е организиран? Мислам, пази, не одиш... Тотално диво. Имаш некој план, знаеш каде што, како ќе правиш. Ама ти го организираш. Сами си го организирате. Да, со тоа што до оваа експедиција последнава, предходните биле буквално, како да ти кажам, у самата тура не ти дозволува ти да готвиш, не ти дозволува, значи они ти прават. Ето, ти треба да се качиш горе, да, не, ти треба почак да се водичи, за ти за водичи избориш. Да, имаш водичи и така дале, пошто има, например, Килиманджаро конкретно. Не смееш да влезеш у националниот парк без да имаш водич. Сам си има, и тоа не само водич, него он ти вика, не само certified, него по број на луѓе они ти викаат, а за вашава група ние мора да имаме. Готвач, перач на садови, некој да си дреме да гледа, трет кафе да прави, усвари, ние викаме, не ни треба. Знаеш, мислевме дека цената што ја плаќаме, е ради овој ние само ни пикаат луѓе. Меѓутоа си има таму правило националниот парк, се пишува колку минимум они треба да дојдат локално население. И сега зошто е тоа така? Бидејќи долу кога се симнавме во Аруша, многу од луѓето биле на Килиманджаро. Локалци.
кога ќе напрашаат бевте ли, да, јас сум бил, се викам, тебе сите биле на Килиманџаро, разбираш, цел град биле на Килиманџаро. Зашто? Они генерираат работни места. Е, да. Значи за локалната економија е многу добро, пошто они за таа недела што ќе седат со странци, они добро заработуваат за тие услови. И се сите само одат, и државата рекла, окей, печат, мора да е група. Фактички ти од таа група не гледаш некој посебен, имаш водич, да, тој што готви, другите не се потребни реално. Разбираш, горе долу, они само ги пикаат. И ти викаат, мора, извини, без ова не може. И ти сакал некој. Не можеш да влезеш, има како порти, она паше, не можеш да влезеш во националниот парк. Соло така да речеш, ја ќе си планинарам, знам што правам, на моја одговорност, не може. Сега таа ли ви е прва таква по Првата интереса? Да, Килиманџаро. Килиманџаро е првата, со тоа што подсети ме која година беше ова и дали е ова со Лаза групата? 2021 како беше? Баш у корона беше, 20 леговме од земја. Со Лаза која бевте? Таа е таа група? Да, бевме јас, Лазе и Илија, со Точаци, а Кире, Ирина и Филип беа пешки. Шест луѓе заедно отидов. Така, така. Со тоа што имавме различни патеки на почетокот и после се споивме на планинава. И тоа беше првата така по интересна. Види колку трае. Колку траеше вашата, мисли? Активно на планина. Мене не ми се допаѓа тој концепт. Прв пат таму го сетив моментот, но на нас бунето, сјезда и висината, или скоро 6000 метри е. Килиманџаро 5895. Ама моментот е дека таму, бидејќи локалци имаат тура за тура, и фактички седењето твое на планина многу денови, или сакаат да го наплатат дебело, или ако неако ти инсистираш, бидејќи си викаш, немаа шо да седам сега 6-7-10 денови да ми взимате пари од ден мене, ќе седам пократко, они викаат нема проблем. Гледаат тоа да е најкратко што може. Уствари ги земаат средствата и само да те качат, ако уопште отидеш горе, и назад. Ама тоа значи ти немаш добра аклиматизација. Е, па са. И тука е проблемот. Значи ние на Килиманџаро се качивме за од старт на порта на 1600-700-800 метри надморска висина. Се качивме горе за неполни 60 сати, 58 сати, тотал збор. Што многу брзо за 6000 метри да се стигне. И затоа имавме секакви ситуации со нели бунило у главата и тако дале, висинска главоболки, тахикарди и останато. И пошто ми беше прв пат на 3000 да отидам. Фактички ја немав 3, 4, 5, него отидов директ на 5895, да. Зборам предходно у мојава историја, лично. Да, бе, да. Да, и само тоа ме загрижуваш. Од тој аспект зборам, да, други зборам психофизички, немав никакви дали нешто ќе можам, нема да можам и тако дали, тоа не беше ставено, барем ке мену глава зборам, знак прашалник, ама зова, пошто не знаеш телово како ќе реагира, нели? Одиш тоа ми што може стварно телото твое не е добро за висина. Едноставно тоа е тоа. Не знам, прв пат ми. Тоа е тоа. Ама немаше нешто ептен кризи, нешто за не, со боци да мора да ги не, дава кислород чуда? Мислам дека дури имам случајно само за еден-два случајеви од овие луѓе што ги знам дека одат како водичи, дека имале ситуација кај што на некој му дале кислород, ама не е тоа. Мислам дека нема поента да се користи кислород на таа висина. Сепак нели треба телово малце да се избори. Чекај, те прашам вака, Килиманџаро успоредба со некој од нашиве врвови што ги спомнав мене с Македонија, технички, ако го исклучиме факторот дека треба 50 сата, ама она технички колку е комплицирана и тешка успоредба со кораб да качиш, Солунска да качиш. И па види, ние одевме рутата што е до 3800 метри широк пат, земјен. Добро, пат, тоа си се вози. Emergency route. Фактички, у смисла на некој ако му се слоши, они може да го донесат до 3800 и 3800 да дое теренско возило, джип некој, да го товара човеков и директ у болница доле. Е сега, од 3800 до 4700 скоро се се возеше. Што беше супер. Сингл, дабл трек? Сингл. И okay. После веќе доаѓа момент на една како висорамнина на околу 4200-300, мислам, почнува, до 4700 трајата. И тоа е баш како што го спомна ти моментот со Бегово. Околу тебе пространство огромно и само го гледаш пред тебе Килиманџаро и позади уште еден назабен врв Мавензи. Добре. Тој предпоставам алпинизам моменте, бидејќи баш беше онака шпицови само. Некоја рунлива карпа беше, тоа апла се гледаше. И дојаш до 4700 на Кибо, тоа е последниот дом. И од таму веќе ти е нула возење до врв, нагоре. Карп, тоа е више каменјарот. Да, ама знаеш како, не, Сипар е прво. Добро. Нели вулканско е. Да.
А многу е стрмно. Првиот дел се оди така ситни некој цикцак по 2 метра, 2 метра, 2 метра. Mm. Така се оди. Па после доаѓа еден да стрмен, незгоден дел со камења, да речеме момент на пострмно од Цветкова кај нас на водно. Okay. Да речеме нешто такво, кај што нема теорија да го возиш ти нагоре точкот, нема шанса. Нема теорија таму. Нема шанса. И после еден момент веќе кратерот кога ќе дојдеш горе. Последните 100 метра, така полабаваме, ние кога отидовме падна снег ден-два предходно и среќа што цело време луѓе одат, иако имаше помалце ради корона, беше натапкано и беше патека направена баш. Е, само што ќе кажа, снег што помогнал или одмогнал? Не, мислам дека ни тоа, ни тоа, ама од аспект на за нагоре да го возиме не ни помогна, а од аспект за надолу ни направи многу атрактивен момент, бидејќи таква беше структурата на снегот, да као да возиш, да споредам со, да речеме, еве на водно некоја земја на патека, само да проросило, колку да влезе крампонот. Значи контрола идеална. Лепи. Абе, не можам да ти опишам. Лепи. Стварно, тоа беше едно време, викам, леле, како ќе возиме надолу, што ни се случи со снегов сега, што ќе правиме, без везе. Тоа беше лудило. Blessing in disguise. Не, тоа беше лудило, баш. И сега за надоле цело се вози? Скоро, не цело. Тој дело што ти го кажа, пострмно од Цветкова и така, тој не се вози. Пак после исто сипа... да се симнуваш. По истото, да. Сипарот се возеше, цик-цак, ама и тој потешко се возеше, пошо така длабок. И знаеш, кој ќе ти пропадне малце тркалото, повеќе, веќе контролата не е тоа што треба да биде. И веќе од 4700 надолу, тотал. Тука ве води водичот цело? Не, ништо толку. Шо ви кај возете батеја нагоре, се гледаме? Види, водичот, у ствари, имавме една интересна дешавка со водичот, пошто он е као водич планинар. И цело време води хайкинг групи. Аха, фирм. Ние инсистиравме со точеци, он не може, не може, ама неам човек, немам, ја не можам да ве водам, слабо возам, или тако дали, тако дали. Едно време викал, кебе ќе ви најдам. Локалец еден има тука, крос-кантри возач, многу спремен. Кога го видовме тој, као газела да гледаш. Дојде таков цели од сикспекови, сајла, ваков, 2 метра висок. Стварно личи спремен? Да, бе, да, стварно. Не, тој возеше, тој дојде до горе, меѓутоа без точак. Тој си возеше до 3800. После тоа си одеше хайкинг. Ама тука ве прати, мислам, со вас. Па, генерално беше со нас. Ама не беше цело време, ние така цело време на турите правиме, ние генерално сме со групата, ама ако ќе фатиш ти да возиш, веќе се растура тоа дека си со групата, нема темпо исто. Да, нема шанс, или па нагоре си поспор. Со твојата група. Да, со твојата група. Чекаш на место. Фактички, ние цело време сме сами у добар дел од времето. Као со водич, демек, да. Ама нема врска. Па, генерално е така. Или вие бе страф нагоре, бе, Килиманджаро идеш, не сте на водно. Мене ова, вака, не ми звучи технички нешто прекомплицирано споредба со некои од покомплексниве наши. Технички, да го споредам... Освен што трае долго сега тоа, окей. Okay. Било која планина да ја земеш, не знам, искачување, кај нас со Килиманджаро може да се спореди, зборам по тежина. Да. Не зборам по момент на терен, пошто е различен, друг континент е, друго се на екваторот е, све тотално е различно. Ама од аспект на тежина, висината е тешка. Висината е тешка. Да, висината е тешка, пошто нема човече, одиш и, знаеш како, одиш ти со некое најлабаво темпо, ја знам, стаев на точакот, ти со односите сега ќе се збуниш ова што ќе ти го кажам. Специјално за Килиманджаро си го менјав сетапот со запченици и со касетава, за да ми биде што е можно по-лесно да вртам, заради моментот дека на голема висина повеќе имаш срце да кучувај. Не носеше поише преноси со тебе? Не, од тука све тоа спрема. 22-42. Позади? 22 напред, 42 позади. Тоа беше уместо. Специјално за Килиманджаро сетапот. 2x10 ми беше тој точек. Кенон де лефти тогаш терав таму. Кај најде лефти, бе? Лефти, знаеш што? Екзотика. Напред, вилјушката не е амортизер со две... Едно има класиката, само. Него... Да, само од една страна имаш вилјушка. Да, баш стап. А за тоа е лефти. Да, бе, лефти. Од левата страна. Само од лева страна има вилјушка. Фактички не е вилјушка, него само едно амортизерче. Да, не е вилјушка. Стик. И, јако изгледа. Многу. Екзотика не видам. Но е многу американ, она, класик. Да. И тој него, многу луѓе баш го бараат да го... Да го продадам, нема шанс. Од тоа сменив точак, идам со друг точак на планинама, не го дам тоа. Тоа е класик. На оглас половен. А го најде точаков е 2013 година. Ова е као редкост во светот? Па не редкост, кај нас е редкост. А, во Македонија е. У Америка ги возат, мислам.
А што правите, например, од логистички аспект, храна, рече готвач имате? Се се двоите од групата? Не, тогаш си носиш храна за денот, ти сам си носиш. Или што носиш? Па енерджи ствари. Само тоа. Да, да, па немаш што да носиш ти, немаш таму да не знам какви јања. Не, не мислам јајца да правите, него. Да. Не бе баш не знам. Ќе ставиш една банана, ќе ставиш некој чоколадо. Можда некој гел ќе ставиш. Класика маратонски работи. Да. Суви овошја. Точак, точак дозволува. Многу, многу течност. Точак дозволува по тоа вода, мода, кај носите тоа. Уранци. Значи таму пиевме вода, таму првпат осетив како е да ти со сила пиеш вода. Сам ја многу пијам вода и течности генерално, секаков тип на течности, многу, многу пијам, ама таму цело време она у глава ти е пиво да, дали зашто ми беше прв пат на висина, и знаеш, у глава си го врзав у крпче, се, суше ти мора да пиеш многу вода, пошто телово да му помогнеме, друго е ти што мислиш дека си јак и свето, супер, ама може и да не си. Не знаеме. Не знаеме, да, ке каже планинава. И вода, чаеви, па 3,5-4 литра на ден. Ладно е многу? Не беше ладно докај 4700. Пак таму на. И нас не збуни бидејќи ние имавме на Килиманджаро, имавме ние температура вечерта од минус 20 со ветар, не искина. А спиете и ке речеш и ке речеш не, вамо беше оваа рута е по домови спиеш. А има такви шеми. Да. Дрвени онакви. Така бе, пак ти меѓутоа зборам за самото искачување, така, пошто тргнавме у 12 на полноќ. И не знам зашто толку искрен да бидам. Као некоја стандардна шема е по планиниве, демек се у 12, у 1 се трга, ама некојаш пи водичот треба да ја процени групата. Бафер. Ја мислам дека е ради бафер. Ти се деси нешто да имаш... Најверојатно. Да, да речеме дека не е дилбрейкер инцидент и да имаш сад два бафер за ако треба се решават инциденти... техникалс, знаеш, проблем, дело, во оно. Знаеш, да не те факја после темно, да имаш 2-3 сата луфта у себе. Ама тоа значи дека по неладното качуваш. Да. И добро, мислам дека и психолошки момент. Ама не ли е и тоа, кубе, боли да го качуваш на најладното, за да фатиш потопло кога се симнуваш? Најверојатно, ама некојаш и не е така. Ама знаеш како не знаеш... 60 сати, само нагоре одиш ти веле, колку сата си у... Угоре. Не толку си? 60. А после надоле? Да. Уште толку? Не, надоле беше брзо за соточаци, ние дури, ама пошто идевме со група 3 со 3 зборам, пешадинци и точкари, ги чекавме ние на 3800. Преспавме уште една ног. Ние немавме да потреба да преспиеме. Ние можевме од 3800 скроз до доле да се симнеме, у еден здив зборам. Ама со екипа бевме, па не знам, тоа се сати, упрашање неколку сати. Пошто пази, ние од горе, од 5800 до 4700, ана за колку сати се симнавме? 2.5, а се качивме за 6. Не, последната секција, говорам. Последната секција многу брзо ја качивме, ние бевме, затоа викам можеше овој ден остај малце да поспиеме, ме разбираш? Аха. Уште со вајле сте се качиле. Ние идејата беше кој ќе се качиме, пошто прогнозата беше топ чисто време. Значи нагоре кога што одевме, ја поблиску ѕвезди неам видено на различни места. Качувано, ма ова беше баш буквално како низ нив да одиш. Сам лудило беше. Да, многу таму небото беше уште ми глава. Зашто може за тоа? Ама сакавме да стигнеме на изгрејано сонце. Мислам на изгрејано сонце веќе и да се сликнеме нели така со убава атмосфера. Ние дојдовме мрак. На врвот и горе. Ние чекавме горе, па чекавме горе, човече. Ние чекавме 30 минути, 40 минути, мрзнеме за да изгрее сонцето да се сликне во бој. Сигурно преако изгревало. Јако беше, супер беше, топ. Имам една фотка баш кога се спуштаме, уште сонцето не е скрос изгреано, ама веќе така помаранџе се све. А ние се си миняме со точаци. Тоа цена нема. Нема цена. Ама горе мораше да истрпиме, како се вика, да стоиш у место. Па тоа е целата. Може цупкаш, ме разбираш, так, да не ти е ладно. Кога си горе е лесно. Да. Али да, добар момент беше, добар момент. Овие најпрва таква? Најпрва. Најпрва. Следна која е, кај идете, за колку време ви влагачи вие? Следна. Ова е нешто најтешко што си направил до тој момент? Па не знам дали би го карактеризирал како најтешко, искрено. Или најдолго? Ни најдолго. Него беше највисоко. Највисоко, добро. Да, и самата екзотика е дека си на друг континент, тотално непознато ти е, знаеш, од тој аспект. Мислам дека беше како највозбудливо. Ајде да речеме, пошто го мислиш, знаеш како ти се уназад недели, Килиман, го мислам, јас сум бил на 3000 метри предходни, се идам на дупло. Не знам телово што ќе ми каже, сега го мислев, кај мене имаше таква грижа, например. Со неделя си викам се, што ќе ми каже тело? Едно време си викам, па што сака нека каже на крај на денот, ја моето си го направив. Тоа е. Психички сум добар,
колку што сметам дека сум добар. Физички сум се спремил, нели, и сега ќе видиме што ќе се случи у утекната. Што е следно? Следно е Дамавант. Кај е тоа? Иран. Тоа е колку е висок? Гледам се да не скопнав нешто, ама Дамавант 5700 е Дамавант. Као за нијанса пониско. Тоа пустелија не е? Пустелија. Пустелија е, е па гледаш опозит. Само нијанси на кафе. Сиво и кафе, така нешто, да. И, ама и таму беше многу, многу интересно, со тоа што таму веќе имавме момент на подруг концепт на однос со водич, бидејќи ние бевме тројца, само. Истава екипа што бевте ваму точкарите? Да, точкарите истата екипа. Тој Лазе што го знае Томе. Да, и исто Илија. И све супер, стартуваме, планот го правиме со дечко, се запознаваме, мердат еден многу кул лик, бунтовник у Иран, уствари дечко. Разбираш, значи... У моментот... Значи, он е... Све револ. Што не е дозволено у Иран, он го прави. На некакви начини, наоѓа да го прави. Много, много интересен лик, много кул лик, много опуштен лик и не е за таму, едноставно. Знаеш, он треба да се роди на друго место, ама тоа е тоа. Иначе, као земја е супер, на страна од све. И правиме планот, тргнуваме со возење прво исто широк пат некој имаше. 1200-300, мислам, првиот ден беше елевација што ја качувавме. Одмор и веќе откај 3000 нагоре, Дамавант беше туркање и носење. За надолу имаше возење, меѓутоа за нагоре беше... От 3 до 5 колку кажа? До 5700. Со тоа што задниот трзај таму е многу тежок, биде ги качуваш од 4200 на 5700. 1500 имаш последната ноќ. Да, со тоа што ние направивме една добра стратегија, точаците си ги оставивме два дена предходно, пред задњото качување, си ги оставивме на 5000 метри. За ствари, кога ќе одиме последниот ден, барем првата половина од 4200 до 5, да не имаме точак на грб. А вие доовте оставивте па се симнапе, се симнапе, ми требаше утре ден таа долина, ама лошо беше времето. Што се прави, okay. Да, и лошо беше времето и останавме у дом. Тоа фатија снегови, умре еден човек, се изгуби таму, некој цела група, да не време имаше некој, постар човек го оставиле. Последен групата овие не се вртеле, ме разбираш, не оставиле некој позади него, или последниот, не може да биде последен, да, да биде напред. Да. Сам тоа е просто правило, кога имаш група, поготово лошо време, тоа, и тоа многу лошо време беше. Лошо со снегови, со витриште, со ладно. Да. Се смени, неверојатно. И дојде групава цела вечерта, го нема човекот, утре дента исто лошо време, рескју го бара, не го најдоа, и дента кога тргавме, ние го најдоа, мртов. Пошто како... Замрзнат негде? Па не, мислам дека паднал. Видејќи моментот, знаеш како беше, како ти ја гледаш од последниот дом вака планинава и врвот. Лажниот врв фактички го гледаш, позади него беше вистинскиот. Меѓутоа имаш добар преглед на целата патека. И има како канали, огромни. И се он најверојатно у еден од нив се излизгал, ама ти беа така зборам истрмни и дугачки. И он се излизгал, магла беше фул тој ден, тие два дена. И среќа не имавме што ги оставивме точаците пред да фати невреме. На враќање почна громови веќе да. Планинарска група. Планинарска група, да. Да, вие сте будалите со точаци доедли таму. Стварно го пола е. Луѓе планинари умираат, овие точаци гураат нагоре. Да. А би има некоја посебна ако пошто ја спомнав мене ме многу убаво да го правам. Има некој посебен драш у овој bike and hike момент. Значи стварно има некој посебен драш. И дури не знам како ќе се свати ова, ама баш правевме мојат со некоја екипа да одиме наисто на повисоко место, ќе одиме без точаци. И викаме, дечки, све оке, ама не го осеќам правилниот на вистинскиот предизвик. Не го осеќам. Не ти е тука. Не така. Дека може да се случи сен или да не се качиш и така натаму, ама све мислам дека ќе ми биде качување така малце како протрчано. Сакам малце момент на драма, на така да се случува нешто и мислам дека заради тоа повеќе. Прелесно му е планинарење. Не прелесно. Сакам дополнителен предизвик. Така, да. Затоа викам да не се свати дека е прелесно, едноставно ми фали плюс предизвик, а ова е, дефинитивно е. Да. Ти мисогија носиш, ете го. Ние сме страствени, како си кажа, проповедници. Направање тешки работи. Направање тешки работи. Што и да правиш, најтешкото најди го. Да, бе. Да го осетиш моментот. Он те подпраша за логистика. Мене па ептен ме интересира, можам да разберам, бар мене така би ми било, логистичкиот дел како да ми е поголем предизвик,
отколку физичкото. Ке се ментално ке се подготвам да акам 5 дена, нема проблем, ке спијам оние power naps, ке правам по 10-15 минути и го имам правен у различни верзии, не е до толку страшно. Ама кој ќе ми текне, што се треба да мислам од облеки, од транспорт, од храна, па ако случаја, па има и водич, па друга држава, па документи, па дозволи, па некако експоненцијално ми расте комплексноста само на логистички план. Да, захтевно е. Имате некоја стратегија како си поделувате активности ITBD за тоа? Кој ги завршува сите овие логистички ствари и кога? Не, знаеш како е тоа? Пошто, например, за опремата индивидуална е. Ама, да, ама, сите, пошто се заборава. Знаеш, сите работиме, сите сме зафатени у животот као, нели, повеќето од луѓето и сега немаеш ти да мислиш по цел ден само на тоа и може да заборавиш некој дел од опремата што може би таму е у Иран, например. Не знам дали ќе го најдевме. Така. Нешто, не знам. А, што значи дека си правиме една листа. Што ти треба конкретно, е, одиме у Иран, ја знаеме планината, ја гледаме температурата, не е екстремна, дури и многу топло ни беше горе. Тоа ми текнува. Знаеш што треба да носиш, нема да носиш нели се и се што. Добро. Тој аспект, си правиме листа, се споделува таа листа и само идеш чек, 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 чек. Тоа е листа на опрема. Листа на опрема, да. Во поглед на, на храна се договараме, земаме само некои конзерви. Зборам се од аспект, имаш таму храна, ама еве друга држава е, така, што ако некој зачин тебе ти направи проблем? Не, што ако не ти дадат некоја храна што... Не авариш што треба. Не авариш, ја гледаш и си викаш ова мене ќе ме уништи. И сега мора да извадиш конзерва, што знаеш дека ќе си ја јадеш и да си изедеш. Тоа е тоа, така да такви работи, ситно на број зборам, ги носиме. Со што ли тража ранци одите нагоре? 20-25. Тие се големите, големите. Така? Па не, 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 не се големите. Lightweight, човеч. Ништо не, ова е 30-ка. 20-25 носиме. Со тоа што тие се, кога се накрцани, се па едно 7-8 кила е само ранецот со внатре стварите. И на тие 20-ки ги имате оние адаптерите за точаци монтирање? Да, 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 да. И точакот го качуваш на... Па вие многу лайт патувате, бе, човек. Зборам у смисла е птенсте... Не зборам кога сме на планина. Така да на планина? Да, само на планина кога сме, да. Ама пази, другата... Чекай. А не, ти изгледа поделивме, а? Да, поделивме. Да, ме збуни се свикаме, имам добро ова да е мака човече, димам само еден ранец. Имате... Не, имаш ти не, дафал торбите 100 литра, 120 литра. Тие ви се за кампови, за чуда. Да, да, okay, да. Ова ви е final ascent. Не само final, и утек на денот, си okay, со тој ранец. Да, да, да. До пак е, пак е lightweight, пак е окей. Okay. Да. Иначе, ве сега ваму кога бевме последнава, носевме по две големи торби, што многу време бевме, и плюс ранецот. Ама тоа беше... Шатори, вреки, чуда тоа да, бе. Ваму, комплек, големи okay, јакни, okay, големи кондори. Да, позајбано што носиш со тебе. Не ли... Абе, знаеш кој е малтретирање по аеродроми, кога си искал да се селиш со, со торбите, со кутијата точакот, у стандардна ле... кутија за точак и со неа се мкнеш. И чекай, значи немате некој тројцата што идете и вие си завршувате се работа? Генерално да. Документи се збориме, имаш да, бе, визи, виза, виза си бркавме за ваму Зиран, например, си бркавме виза ние. Со тоа што знаеш е леснето, они си направиле некоја шема за ние кој уплаќавме за цела логистика за таму, пошто треба резервации под домови и таму спиевме и шатори и домови комбинација. За целата логистика, ние уплаќавме, му уплаќавме на некоја, кодот кога го гледавме, беше на некоја австријска сметка. Mm-hmm. Немаш да уплатиш у Иран пари. Што куплат и шуирам пари, нели странците западниот свет да не мисли дека е за тероризам, за не знам што и така дали. И овие паметно си отворили европска сметка. И ти ублагаш у Виена, да разбираш. Да бе едноставно, пошто иначе сварно имаш проблем после тоа. Зошто ти физичко лице у Иран си уплатил пари? Зошто? Пошто нели изолирана е земја так од светов. Е заради тоа. Да. Така да, тој аспект само ние... Тој момент го средми, после тоа веќе и аклиматизација... А уплакјата на кој? Агенција некоја таму? Па туристичка, водичка? Као нешто такво. Нешто такво. Као нешто такво, да. Со тоа што мислам дека не ни пишуеше тоа на, на ова австриско. Ама контактирате онлайн? Да, контактираш онлайн. Сегаш може летна пари. Да, со има тоа што... Има некој пакети, демек, понуда... Не, ти му кажеш што сакаш да напришиш за колку денови сакаш да, да бидеш горе он... до... И он вика, добро, по ден. Тоа ни е за спиењето, тоа okay, ни е за ова, треба okay, транспорт од аеродром, треба ова, треба она. Пошто тие се многу битни работи од аспект на кога ќе слеташ да знаеш дека ќе
имаш транспорт, да не се зашпаркаваш исто тоа. Тоа те прашувам, мене логистиката ми е најголемата пречка што ме спречува да правам. Тоа ќе ви кажам после. Чиле беше тотално... Чеке, па ова е многу shot in the dark, бе. Со бачер некој од Иран што ти пуга авторска сметка и ти бачер. И ти гаш, а па важно ти верувам. Ти пари нигериски принт. Да, а ти чека на родове. Да ми ја ти што ти дал, да, да. Ти чека да што што ти иде, идеш ти во Иран и мртов возмен се очекуваш да ти пречека бате до. Хајдем, идеме на планината, идеме мама, подрумов, на идеме, идеме на плај. Вака се проаѓа ти, не знам. После се случи една незгодна ситуација, не на нас, на мој пријател од Италија, тоа е фактички третиот, мислам, човек што го качи Вулканов во Чилеке, што бевме последно, Клаудио Лукезе. Јас се запознав со него. Он, од која виде дека сум бил на Дамамот, ми вика, супер, како беше, давај детали. Окей, све. Цела агенда, све како било, шо било, шемата која ни била и така натаму. Супер, вика, човеков, одам и јас. Он, мислам, отиде. Месец или два покасно од нас. Не ми текно, ние бевме август, он беше септември, октомври, нешто така. Човеков договорен со водич, со се. Ова за Иран е даван? Да, со виза, со уплатено, со све, слетува. Никој не го чека. Не се појавува човек. Е, па тоа е тоа. Не се појавува човек. И он се враќа назад. Он се враќа назад. Боли да го чарам, боли да го најдат. Постови чуда, нели се, ама джабе отиде возот. Толку, а, него лето тогаш и за назад и за се и се разочарал. На крај ти крив да не искочиш. Не, не му дадов линкови од водич. Тоест му дадов, ама он веќе имал договорено друг. Иначе нашиот беше, беше путар. Он, тоа е тоа. Ама и пази, ние не го знаевме овој предходно. Што се погоди супер дечко. Ле, а па кој што не што вика, shot in the dark. Е, да, и на него, на човеков, на Клудио му се погоди таков момент. Доа, јон следувај, да се јавај, не се јавај. Толку е. Немаш веќе кој да бараш, кај ќе бараш? Од Италија до Иран, пошо... точаци, мочаци, Пошо, пази, не можеш да најдеш од ден за ден водич, не е водно. Та бе, не е типа работа. Нели, се, сепак треба ти организираш пиење. Да, да слеташ таму и да бараш се, ајде, по улици. Ама и гужва е, знаеш каква гужва е по тоа и домовите, и шаторите, тоа што да ви кажам. И... Малце чудно е моментот, они повеќето од луѓето таму, зашо ја сметаат за Света планина, они се качуваат, ако даде Бог, така има на ниф у глава. И они, знаеш што прават, тргнуваат од долу, нема аклиматизација, само нагоре. Значи одат 2500, на 2500 спијат, кај што фактички ти аклиматизација не правиш, од 2500, 4200, таму буквално само дремат и вечерта стартуваат за на Кајврав. И многу не се качуваат, за нас не будеше цело време повраќање. Како? Не има, па не има арно. И он источе му се врте, му се гади, те буде од други повраќа, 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 се враќа назад. Но не е аклиматизиран. Едноставно он вика, ако ми даде Бог да се качам, они со такво размислување одеа. Се тука веќе не е ова религија, ме разбираш, ова е процесот. Треба да го помине телото, нема ти што да бараш у вера да те спаси од таква ситуација, не знам. Да, и многу го правеа тоа од аспект на дури и одеа, знаеш како одеа, како да ви кажам, имаше луѓе да со некои чудни патичиња со да, бе, не со одредна опрема, да, не спремни. Значи збориме дека луѓе на водно одат со малце по сериозно, да. Не вие таму шидер. Да, ама зборам дел од нив. Так. И тие, нели како што може да претпостави, да не се качува. И се враќа нас. Не бе готово тој, вау, тој полека, полека го симнуваат долу. Колку време помина од Килиманджаро до Иран? Година и нешто. А не е истата година? Иран е 2022? Не, пошто ова е февруари 21-ва, Килиманджаро, 21-ва мислам дека беше. За мој роден ден фактички го качив Килиманджаро, вечерта ми беше роден ден кога го качив. А, тоа темпирано. Темпирано, а предходниот ден па на син ми роден ден беше. Ден сме разлика. Кој датум ти роден? 16, мене 17 февруари, него 16. И баш на полнок тргав. Ја на 4 февруари. Тама се. Така да. Мабето ќе ми беше колку набрзо после Килиманджаро па почна да ве чеша црвот. Одма почна, одма почна да не чеша, ама ово се деси па фактички година и пол ќе му дојде. Ама одма знаевте дека Иран ќе биде наредното или одма пак нешто вако да се како? Прави? Најискрено, има една листа вака, што сме сега направиле. Имате листа, и сега знаеш како многу фактори зависат кај ќе отидеш ти. Првенствено збориме финансиски фактори ова. Сепак чини средства и треба се снајдеш. Ова е битна информација, значи ти листата, листата ја имаш. Листата ја имаш. Значи имаме листа и тоа имаме листа 10, за унапред години. Така, од овие 10 каде можеме сега... Да. Каде се одведно, пошто знаеш како ти се во различни периоди од годината, прво. Да. И сега размислуваш у кој момент можеш, не можеш, да. Период сенситив се. Така да, имаме желби многу.
Добро, и после Иран, која одлучувате да ви следна? После Иран, Арарат. Каде е тоа? Турција. А, таа идат често. Таа идат често, меѓутоа исто со точак не одат често. И ние си викавме, зашто ве не одат толку со точак? Сватифте? Сватифме. Ајде, чуеме. Што Арарат, сватифте? Арарат беше, мислам, најневозлива од сите што ги досега што сме ги качувале. Каменјари? Каменјари, ама знаеш какви каменјари? Блокови. Тоа таму за нагоре знам кога одевме во Трница. Тоа смета дори што. Тоа како што одиш само тркалото банке мавне па прифати се за некоја карпа па не знам ти што. Па добро за надоле. За надоле тој не се вози. Ние имавме фактички една грижа. Со таму бевме јас и Русот со точаци. Беа со нас Лазе, Кире и Бука. Они беа пешки. А Лазе пешки беше Арарат. Они се послушале валјда? Не, они не ни сакаа од старт да одат. Не, не им беше замислено како се вика, пошто Кире сакаше да го качи Арарат чисто 5000 арку уште една да си качи. Лазе, ајде супер ќе ви правам друштво и Бука му беше како прва 5000 арка. И вика, ајде бе супер, јас да видам како телово ќе ми се однесе на 5000 метри. И ова е едноставно лесна е, не дека е тешка. Меѓутоа пак се 5000 метри. Пак го осеќаш на момент со висината, нели са глава ќе те стегне, ќе ти имаш моменти. Под заниша малце вака. Да. И моментов беше дека ние сметавме дека последниот дел, што е стално под снег и мраз, дека тој нема да го возиме, дека све друго ќе возиме. Ја така ни беше зацртано со Илија. Ја викаме, супер, и дури која гледаш вака планина, и човече, што последниот, не се, возиме друго, све, нема проблем. И така идеме, не бе супер, све се вози. И кога гледаш, многу баба, таму поимаше многу баба прегледност. Цела патека вака ја гледаш. И моментот е дека како што ја гледаш, си гледаш луѓето како одат, како се навалени. Кажеш, не бе човече. Нема проблем. Кога ќе доеш баш да го газиш тој дел, има проблем. Ти станува јасно, да. Има проблем. Тргни застани. И за надолу беше тргни застани. Зборам баш буквално. Возиш неколку метри, пак туркаш неколку метри, пак туркаш, пошо растресено, камења расфрлани, зборам вака, зборам за делот од 4200-300 надолу. Ово што беше помеѓу 4200-300 и 4800, беше со блоковите. Тоа е... И со точак на грб, и со ранци, и со 300 чун. А и кога дојдовме горе, пошто со дерези таму се качувавме на задниот дел со мразов, ги извадевме дерезите, ајде што ќе го дерези? Пробаме, дерези се оние, ајде се просто кажано... Поцки на, да, на кондурите од доле. За да... Ама шилци. На филмовите што гледаме, да се укопаш, да не се паднеш, да не се... Да, ти се за тврд снег, него доле, од доле. Да. На геонот вака, шилци. Се местат на кондурата. Цело на кондурата. И, не, тоа е многу баба алатка за возима. Вие 5000 арки плюс, стално има снег горе. Дерези и баше... точак у иста реченица. Да, не знам дека прв пат ми беше дерези и точак у иста у ист момент. Дерези на, и точак, беше тоа, че, да. Ние валјда со дерезите и на педаља да требаше некако. Не, тоа не е возможно. Нема како да... Чути, не знам, кој ве знае што ќе ви текне надоле, а правите. Али ги извадивме горе дерезиве, супер се, и ајде сега ќе се симнуваме, нели, со точаците, ама го осетивме моментот дека може да возиме надолу. И правевме предходниот ден. Лед, мед, свето. Да, и сега знаеш, ние пошо загрижени како ќе се одвива ситуација, ама не може да не пробаме. Мора да пробаме. И сега предходниот ден седиме со Илија во камп, пиеме од турски чај и цело време само тоа нешто, вареа чај. И сега што да правиме ние, пошо од Скопје земавме стеги. Ние zip ties. Да. И земавме најшироките. И као деме квалитетни демек земавме, да не се скинат, да не знам ти што, и ги местевме на надворешните гуми. Да бе, кромпонки, да бе. А да направим и тоа, ги местевме, нели, кој ќе ја стегне стегата, кој ќе исечеш, има како едно... Шилец. Да, вака, коцкица, баш. И ги местевме да биде едно лево, едно десно, едно у средина. Три стеги и така го повторуваш процесот. И стававме... 100 стеги на тркало ќе ти оти. Не толку, имавме размак, стававме, мислам дека 40-50 по тркало. Од ние најдебели, не? Не, као прст. Така, дебели се, јака стега. И све супер, ги местиме со овој, човече, не знаеш колку време потрошиме да ги наместиме ви. Ама не може да ви опишам, пошо гори, знаеш како почнеш веќе да запинеш до ова, веќе тахикардија. Пак си на висина. И добра, е да одмори малце, пак стегите, витка, па сечи со ножињата. И све окей. Тргаме вечерта, ајде ќе се симнуеме со надеж дека стегиве. Тоа ќе си ја завршат работата. 5 метра. Какви 5 метра? Одма на... Не, ама не дека се кинаа, се скинаа многу малку. Проблемот беше друг.
избега. Све од страна отидо. Нема никаква фајда од нив. Меѓутоа, се излизга. Одма се излизга. Значи, шо и да правевме, убога на местени. Ама, тоа ни е, како завика за памет за друг пат, дека стега не помага во ваква ситуација. Едноставно, зашо ги прават гумине со шилци на дворешните? Што ги возат и за градски точаци ги има и за планински. Сте трејале и по и, вака една... Катастрофа. Со стегата беше катастрофа, не видени си викам, леле колку труд вложивме, чуеше за 2 метра ова се виде дека не ја бива работа и окей, као деме тргаме, нема што да ги вадиш таму, нема да трошиш време. Пробувате да возите и? Не, не, пробуваме да возиме, има грип. Аха. Топ. Значи, како што крц каже, многу, многу убав грип имаш. И фактички цел дел што беше со снег, цел го извозевме. Ама скроз цел го извозевме. И си викаме и супер. За надоле. За надоле, да. И после дојава со блокувиве. Што? После дојде моментот од 4200 до 3. Како се симиш тоа, нели е многу стрмно тоа? Цикцак, цикцак. Цикцак одиш, пошто тоа знаеш како е, горе е како капа е, како тумба вака. Ти го одиш цикцак. И со точекот на грб. Ако одиш само надолу, нема ке те лизне цикцаков и да те лизне, знаеш, друго е пошто ногата што ти е на страната на провалијата, левата, конкретно ако си на лева страна, точекот на десна свртен, таа ке фати. Има ли ризични моменти, near death experience? Абе има, секакви моменти има. Се дешавали и паѓања и... Само знаеш како, секојаш викаме, кога одиме се договараме тоа и секојаш си го повторуваме као момент. Ако, например, не знам, имаш ти капацитет стотка, јас стотка, он стотка, кои да ти е индивидуални од стотка во одреден спорт, ние таму за надолу одиме со 30. Да. Од капацитетот. И се почитува. Свесно, свесно одиш. Тоа е као закон. Тоа е као закон, пошто на таа висина, во таа состојба на умот, кај што ти си малце изветреан, ако се опуштиш, знаеш, послабо функционираш, пошто како што одиш надолу, ти се осекаш све поспремен и поспремен. Аха. Тоа е работата, апла се осекаш дека... Еве, деловите што си ги поминувал на водно или на планини во Македонија, ти пак си ги поминуваш, си ги прелетуваш. Ама горе нема да ги поминеш така. На 5000 арка друго зборе, нема да ги поминеш, па пијан. Да, да. Тоа е работата. И што си има десено овака нешто? Што си има десено? Заебанција некоја. Мене еднаш менјаш ми се скрши на Килиманджаро, беше тоа. Тоа беше срека на, на баш од делка што тотално беше спуз. Ништо, ланесот цел... Менјачот на пола. Менјачот, менјачот. Менјачот. Имаше едно скопче, ама интересно така, природно, викам, леле, супер ова, баш пред домот Киво таму долу се гледа, Рус позади мене, дури ми има снимано на камера. Скокнувам ото скокче, не е голем скок, ама ти така возбуден, нели, не гледам кај доскокнувам. И свари доскокнувам со менувачот на камен, директно. Да. И менувачот си пука се, усукува, срека не ги искине и жиците и се, и без ланец од 4700 до долу. Надоле, ама, знаеш што е надоле моментот, што педалите ти се многу слободен, слободен, но ти имаш ногу. Немаш оној да ти држи ланецот, да. Него треба поише да пазиш, ама пак не е драматично за надолу. Реално кажам. А за нагоре ќе си го едал, нема како. За нагоре, па од 4700 немаше да го едал. Да се десеше на 3800, ке да, ке беше проблем, да. Тоа све што се возеше, ке требаше да го туркам, например. Нешто друго да падне некој да... Кога бевме на Дамавант. Лазе се преврто, делуеше овак и на камера го имаме као драматично, ама немаше никакви, како се вика, последици. И тоа не беше ради пуштање преврто? Брзина, збориме, него таков теренот, ме разбори, од чаклетање. Не, точа, преку точа, тумбања, да. Да. И... Не сте нормални, човече. Море тие спорите паѓања некад се поопасни, ја поише си имам повредено од место паѓање. Од место. На укорница нешто и се си ја закачил едната нога на педаља. Тргаш, ама нема доволно залет и не можеш да си ја погодиш втора нога на педаља да чкакне и паѓаш на обратната страна сега. На камен, а ти стоиш у место и вака полека си паѓаш на страната што ти е заглавена и пробаш да извадиш и позвани, бам, и рамна, колено, и дзеваници, да. Боиш така ќе сутапаш. Але има да шавки, вода имаме ли таму? Немам. Па ти беше со шиша? Иди земи. Кратка пауза за вода. Реклами. Реклами. Абе, баш ве, како се вика, пријатно студио. Добре, супер. Тоа што се враќаме од пауза. Кај застанавме? Кај превртувањето со точаци. Кај Арарат застанавме. И кај несреќите, ама да продолжиме хронолошки. Кај Арарат. Да, рече, Арарат. Турција таа не била страшна. Да, другите на страна не сме ги имале страшни. Мислам паѓање. Страшна не за паѓање, страшна за тешка, мислам. Да, да.
тука сме ги имале, например, секакви ситуации имало. Не знам, Македонија имало јаки ситуации со паѓање. Да, да, јаки се повредуваш. Ти имаш кршено нешто клично? Немам кршено. Тоа е као... Да, лани... клучна коска, клучна байкер. Клучна многу го... Да, да, байкери... Зашто те фрла? Или се набиваш у гидан? Паѓаш и прво шо мава е... Многу е кршат клучно. Рамо на асфалт и оваа тука коска. Не, имам изместување, имам рамо изместено, имам колкови колена, дури лани, лани ли беше години и пол, веќе сум со пукнат менискус. Да. И... Отпад? Отпад и тоа еднаш беше, се деси у 7 дена. Значи, каков малер сум, тоа беше, кога сме веќе, сега хронолошки, ама ќе вратам еден чекор наназад, пошто дама вам тоа идов вака со шака лекови. А, паѓам на трчање до средно. Нешто врнеше, ај ке си истрчам, и од козлека што сум ја, директ жданец нагоре, и си имам рудичка, кога ме 7-8 километри ме фаќа со 300 елевација, да речем. И баш така е, лабава. Е са бајлеа трчав таа. И има едно делче вака спуштање, едно е 5 метра, 10 качување некоја, пошто беше лизгаво, се лизгам и директ паѓам на чашка. Ама пукна некој звук, извади многу така незгоден. Знаеш, она се исплаши под звукот, викам, и човече, а те здоволи многу? Здоволи многу, многу. Ја викам, ќе продолжам, загрејан веќе бев. Ај, ќе продолжам, ама веќе после некој време, ја осеќам дека џабе што сум загрејан, мене многа ми се кочи. И ајде до средно, ајде покривам малце, ќе се пушти моментот, нема пуштање. Дојав до средно, да продолжам нагоре на подсветко, викам, нема шанси човече, ја имам некој проблем. Полека, полека стигнам, отидов на снимање. Ама снимање отидов на ренген у 8 септември. И она вика, бе, ништо драматично, немаш ми, вика се, чашката малце, вика таа, ама тоа не дека се може и од предходно да ти била и тако дали, и тако дали. Добро, окей. Ама не знаевме мекиве работи какви се. Нели? И се продолжува да си боли тоа, окей, ја као игнорирам. Добро. Мачкам некој масти, нели? Бенгей, кантерпейн. Некакви, да, глупости. Ај, спал. И ова се случува недела дена пред одење за Иран. Овој момент. Баксус. После 5 дена со точак. Возиме се, пријател, не знам што се деси, прв пат ваква аматерска грешка, водно од башот кај Кулава што се гради, лево има нели една е за Цветкова, друга е за се спојува со асфалтот после тоа Кратенка. Да, да, може да. Може текнува. Да. Покрај оградава на војскава шкула. Е, да. Ама самиот влез е малце незгоден. Да. Како влез. Многу е нагло и корења. И, да, ама моментот беше дека нешто се замобитивме, голема екипа бевме, ја влегов со една рака, нешто правам момент и со една влегов со точка. Фраер и пол. Не да скоро заборев дека сум дојден до таму работа со една влага. Паѓање на истото колено. Ама од те тогаш од два мислам дека го мрдав коленот. Не знам дали тогаш го пукнав или претходно или што и да се десило. Ми отече. Ама отече јако. И... На недела дена пред... Не, ова е веќе на два дена пред. Ова е веќе на два дена и мене ме фаќа паника. Леле, сега што ќе правам, човеч? Предиран или пред? Предиран е ова. Предиран. Затоа ако чекор се враѓам на назад. Да, предиран. Се деси ова. И... И како ништо? Се справи? Никога не се справи. Шака лекови рече. Тршам ово, оно, све окей, шо, не знам што да правам. Ја не си, не ги взимав лековите тогаш сам. Него тогаш се видов со, на улица, со Тања. Тања е дел од Трекс екипава. Трейл ранерка Тања? Да. Стоматологот Тања? Е, не знам дали е стоматолог Тања. Тања, како се призиваше? Не знам, со крат како се. Трча. Да, бе, да, да. И мислам и нарамно трча и... Не збореше, караш Тањите, има лепојиш Тања. Е, па една од Тањите. Не ми текнува како се призива. Та Тања што знае дека ја знам, поздрав до Тања. Голем поздрав до Тања. Знаеш од кој момент... Пошто ме сретна на Кеситимол на пешачки. Тоа беше негде 10-11 на вечер. И ме гледа, што кривиш ме? Викам, вака и вака со колено, испаничен сум, викам, збунет сум, зашто треба за два дена да летам за Иран. Не ми арно, бумбар вака. И тоа боли, како да ти кажам, се гледа дека нешто не е во ред. И ми вика, врти на една женска, вика, сега врти одма. Мислам дека ќе те среди, пошто многу е спремна. Добро, која женска? Дона. Не знам, може си слична за нас, како и се викаше, физио тим нешто или не знам, физио, не е ни битно, да не сгрешам се, се имињава. И као, ај касно да не вртам на женско, ама ме убедува, бе, врти, вика, работи човече до касно, мора да се слушнете, кажи кој те пратил, нели, они, малскиот муабет, ќе завршите работа. Тања те праќа. Да. И вртам не крева, нормално 10 и пол дена знаеш, на непознат број. И не битно, и праќам порака, и викам вака и вака, тој на телефон, не се знаеме,
Тања ме прати моментов. Имам проблем сериозен, те молам, спасувај. И девојка само после некое време ми стига порага, те барам рано са Бајле. Добро. Са Бајле се слушаме со женскава. Правиме му обе, шо е како, ми вика, немам термини. Ја викам, види, со два ден одам. Сега моментов ти си ми едини спас. Така те најавија. Измисли термин. Да, да, не знам, нешто те молам. Ми се јави за некој време, доаѓе. Добро, супер. Одам кај неа, направи некој вежби, виде каква е ситуација со колено. Вика, кај ќе одиш таму и таму. Прво прашање. Сигурно одиш или се откажуваш? Не би викам сигурно да. Добро. Спремен си вика да го оптеретиме желудникот? Спремен сум, нема проблем. Желудникот? Така, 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 така. Листа давање, еве ти масти, еве ти лекови, еве ти све. Ова ќе го лапаш до таа и таа висина, пошто после немам искуство како би влијале овие апови. Нели? А што не знаат аповите? Не бе збориме за отоци, за болка, за појба ти немам што човече, испив шака, шака лекови. Да. Збориме ги пиев таму до па до 3000 метри. И после тоа само вентори мачкав на коленово 2-3 пати на ден, маст директно. Цело време. Значи она не ти направи нешто зафат деме, што ќе му прави? Немаше па ми вика за 2 дена беше што да ти направам. Си треба магнет да видиме што е. Да. Ме разбираш, магнет тука. Магнет месеце чека кај нас. Баш кај што со магнетот кога 2 дена имам, што со магнетот? Деме ќе ме скрпат мене, ќе ме направат некој. Ќе ти каже. А не може. Значи pain management. Pain management. Ама така добро спремност и ми кажа што да правам тип на вежби и така дале, плюс за коленово. Некој стекач ми даде да купам, си го истерав, имав болки, имав све окей, ама беа умерени што се трпат. Подносливи. Да. И кога се вратив, отидов кај на чисто на пак на вежби некој, на тестови. Знаеш, да види нога и ми вика, мислам дека и ми ја кажува диагнозава. Ама вика, направи си магнет. И не сум сигурен. Ја направив магнет после некој време. Шо доаѓам, истата диагноза што ми ја кажа. Да, е. Пукнат заден, како пукнат менискус, заден рок, како и да се, на медијален менискус. И демек траше да се оперирам, не се оперирав, икс причини беа тука. Тоа не ли е, бе, 6 недели со ласерче? Да, бе, тоа е како, ако треба да бираш на колено. Најлесно, тоа што констои. Да, ако мораш да имаш повреда за колено. 6 недели си на терен, си на терен, да. Да. Ја другар да. Голман имав, ја правеше. Ама знаеш што се деси? Памет си извеев кога ми кажа, кога не беше 6 недели брана? Е, па слуша за што е момент. Месеци и пола тоа. Ја сакав да се оперирам. Втора варијанта, ама таа не е долгорочна, што ми ја кажа Дона, беше моментов на вежбање на коленото, добре, од аспект на да зајакнеме све околу. Да бе, ATG. Па не знам се, не, мислам дека она не е со ATG, ама не знам. Ама да. Не, не, таа та шема. Тип, да. Таа шема. Шема. И се шо беше моментов, ми даја онај серија на вежби, ја ги запишав, нели, пошто не ги памтам сите, ај се ова, вака треба се наместам, онака треба се наместам, секој ден ќе ги правиш ово, оно, добро. Ниједна не направив. Не ги правиш. Ама, интензивно, од кога се вратив од Иран, мислам дека траеше тој период едно 6-7 месеци, ни една друга планина не ја видов освен водно. Само нагоре и со точок и со пешки, надоле со жичара. А, да. Да, да, да. Ама чуеш, збориме нагоре одење 7 пати, 10 пати, 5 пати, одење, чекай, одење, идеш, одење, со стижа жичара, пак идеш. Да, да, и тоа одење, не трчање, одење. Дечко 300 денара жичара си имал секој. Катастрофа. Катастрофа, од тој аспект. Ама и точак интензивно, ама интензивно. Се враќам после кај неа како на контрола, после што е како вежбе функционира 2 месеци. И моментот беше таков. Прави тесто и ми вика чуеше оти е многу подобро, рај се кликна е направо, ми вика колиново се однесува многу подобро, гледам триењето, вика пошто и чашката тука триење имам некое. Као вика ова многу поубаво работи колиново, деме. Колку како ги правеше вежби, а ја викам вака и вака ситуација ни една не направив. Нема шанси, ми вика. Се гледа подобрување, разбираш. Ама тоа подобрување од моментот на качувањето од точакот, пошто стварно интензивно го правев. И од тогаш си фатив, мислам си продужив. Баш цело време интензивно. И за Турска си беше спремен, после немаше мак. Нема, ја сега ве трчам. Немам проблеме со трчање. После некој време осекам, например, тука по топло, по ми гори моментов на колено. Да, да. Тоа го осетјам, ама не дека нешто, пред тоа не може. Значи, буквално кога ми се стучи ова одиран, ја надолу да се смија болки. Значи, болки сечат ножеви. Стварно незгодни болки. Особено на удолници. На удолници зборам, да. Особено на удолници. Е, тоа се деси. Та болат вака која трчаш надоле, не па сам мака некоја. Да. Така да, тоа го да речеме, моментално го решавам со константни активности. Е, се тоа долгорочно, најверојатно ќе треба се решам некој период кој ќе решам да бидам помалку активен. Е, добре, да. Ама movement is medicine, така. Да. И тоа е тоа. И следно шо е? Да, до кај стигнавме? Следно е... После Турска. После Турска ја отидов индивидуално на Етна.
Што значи индивидуално? Една, сам па, да, знае зашто? Преку работа бев на Сицилија, состанок имав таму. Јануари беше. И јас викам, што сум веќе таму? А една одамна ми е во агенда некоја. Таа е пониска, е 3300. Ќе споиш корисло са лепи. И си викам, да. Ако веќе сум таму, окей. Ама, пошто јас бев во Палермо на работа, а една е кај Катанија. Че имам 3-4 саата со воз, со автобус, со шо и да е, измеѓу. И си реков, а два дена, пример, работавам и е, едно во еден ден се качу, и се си викам, за 3-4 дена е целава комбинација, додам да мкнам кути со точак, нема шанси, ке рентам точак. Прв пат рентав точак за, да речеме, некоја таква авантура, сакам со мој да си одам. Сам си го знаеш точакот, си знаеш како се понаша, па и некоја, знаеш, емотивна сигурно. После тоа приказ имаш со точакот, кој ќе го видиш, и сум бил вамо и вамо со точакот, јако е. Да, бе, да, тој е момент. И со унгарци што бев на работа таму, и они байкери, и ме предлагам идеја вака, слушај, ајде бе, ќе правиме на ваква шема, ќе изрентаме, тоа си све окей. Пата ли работата? Не, после работа. После нема да отидеме на еден состанок. И се согласија, дечки само викаат, не сме у форма, зима е као, не сме активни нешто, они само байк. Ке рентаме и нијама и байкови ке рентаме. Викам се, добро. И байк значи електронски? Да. Со мотор, електричен, да. Батерија. Со тоа што они, знаеш како се договоривме? Ја не ги сакам уште, зборам за мене, ама нема спас. Нема спас од тоа. Веќе на страна у Западна Европа 80% су продавници и байкари. Да. Не за и байкот, него педарски закачувањето на подвигот. Е па не, тоа е тоа. Тоа е тоа, да, тоа е тоа. Абе зависи колку време бе. Знаеш што е заебаното со тие? Зависи колку ќе користиш батеријава, саат два ќе трае. И после тоа си заглавен со точак што тежи 40 кило. Ај, може да се ево? Да. Да бе, ќе правиме пауза слободно. Так, кај... а ја се за e-bikes. За e-bikes? Да, ама за што? За етна. Е, да, со... со колегиве. Со колегиве. Они и байкови рентаат. Они рентаат и байкови. Да, и тоа, рентаат ни ендуро и байкови многу. Добри. А ја рентав една... Канта ми даде тој италјанец од како ме превари, ми кажа, the only one, ми вика, нема други, ел големина, ова е, ми вика, добро, ајде, окей. И муабетов беше, испланиравме све која рута ќе одиме, од кај ќе се качуваме, како ќе се качуваме, пошто баш прогнозата беше дека ќе биде времето многу добро од аспект на сино небо. Ама јануар е ова, бе, чуја? Јануар, јам со снег, со све фул беше. Ладно. Слушај се, што се случи таму, таму беше многу јак момент, пошај, као одеме, у еден ден ќе ја спукаме, 3000 метри е, нимавме качување. 2000, да речеме нешто така. Пошто после си направивме една рута околу, патеки под снегот што ги возевме и така натаму. Една е широк пат скрос, скоро до врвот, после тоа е класика македонски, као по предпоставам дека аголот, да речеме, љуботен да го речеме. Делот што е со бусот, така нешто изгледаш. Добро. Меѓутоа, кога ни ги ренташе точаците човеков, ни кажа, момент, прво викам многу јак ветер има горе, а ние гледавме на прогноза стварно сериозен ветер. Дека има горе. Ма викам, ајде бе, пак пониско е, чисто е време, оке опрема имаме, нели ке истераме работа. Море, нема магла, нема ништо. Како знае, и трнавме со овие, све беше супер, сретнавме и некој италјан тука попатно, и он беше со e-bike. И као, може ли да ви се придружам? Може да ни се придружиш, нема проблем. Четворица на планинава, никој нема, стварно, знаеш како беше празна планинава. Италјанов не века, што не ги ренташе, да часи, нека можете да одите до, дали кажа, 2800 висина, 2900 ли кажа, не ми текна, демек, после е забрането, мора да имаш со тебе вулканолог и плюс водич. Ај водичот ние го скокнавме од старт. Што значи вулканолог? И па гледа се, он за вулкани, он, е, ама... да, он е активен вулкан. Или има секоја година има човече ерупции вулканов. И он, ако е низок, ти може да изненади, нели? Има... Тоа нема најава. Абе нема најава. Вулканологот има ама... таму, имаат мерни станици. И, има, тоа, да, значи, има. И он треба да прочита и да ти каже, слушај, не одиме. Аха. Или одиме, ама он за тоа треба ти земе 100 евра. За да дое со тебе 2 саата, ме разбираш, тоа е тоа се. За ако не ќе што лава да те потопи. Например, да. За 100 че да погинеш. Да. И тоа е све окей, меѓутоа, ние трнавме зимно време. Зима снег, нема вулкан. Ајде, ајде нема да навредат. Ај као ке одиме, нема врска. Кој бе нема ке си замрзнала лава. Да, бе. И трнавме нагоре, све окей, негде кога стигнавме таму на 2800, колко да беше, веќе табла имаше, као стоп, нели, си пишува све. Широк пат до таму. Баш она за возење кул, овие дечки у некоја најслаб мод го ставија и байкот, паралелно за да возиме. Италјанов со нас, исто си правиме муа, бе, тоа воно. И доаѓаме некаде,
на оваа висина кај што беше поотворено. Таму како ветер имаше, ама ветер зборам. Значи си продуживте кај што не сме. На баш никој на планината. Нема кој контрол. Тотално никој немаше. Се осеќавме добро, времето зборам чисто, ама ладно, ради ветерот ладно, не дека нешто. И мислам бевме ние со зимски кондури, зимска гардероба целосна имавме, не дека бевме отидени со лајт овакво облека. И од таму веќе ние не можевме да возиме. Иако нагибот беше тотално окей, ради ветер, нема шанса, човече. Имам еден клип, кај што на еден нагиб, што знам колку да го кажам, убав нагиб. Обратно сум свртен, на кај него фактички, со нозете кренати и одам нагоре полека, ради ветрот. Како? На нагибот нагоре сум ставен. Така, свртен, свртен кон качувањето. Така. Ги кревам нозете и то чекот оди со мене нагоре. Те буте дува? Да, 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 да. Да. Нагоре. Те дува полека, нагоре. Те дува нагоре. Што збори? Да, бе, многу јак ветер, многу, многу, многу. Ти бе колку. Абе смрзнавме чече, знаеш како на очите она ти доаѓа, како да ти кажам од овде на овие јабучиците на свет, пецкање цело време, оче дува и се и сникчето ти носи малце. А. Јас чекам вулкано дека ероптирал, да ме ероптираш. Не, стигнавте до горе, стигнавме, не стигнавме. Отидовме до горе со тоа што отидовме до знаеш како е, вака е, ако го гледаш на кај неговата патека како одиш, вака е вулканот, оваа страна му е срушена, челната. Аха, аха. И фактички тоа, доаѓаш ти до некои 3200, да речеме. Само што многу е друга перцепцијата, јас сум го гледал вулканов на клипови, летно време како изгледа, и теренот каков е, баш е онака како пампови се цело време, како шлак, онака како облаци да гледаш. Ама се тотално друга перцепција, ме разбираш? Бело све, едно све, и од страна има некои како кратери што се гледаат. Дојавме до него, он испаруваше, ама тоа не знам дали беше од температурни разлики, нели внатре надвор или нешто друго. Топло, ладно, да. Пошто обично викаат дека оно како он испарува, дека тоа се штетни гасови, дека нели ќе ти се слоши, ќе ти се не се деси такво нешто. Си се симнавме назад по една фотка. Џом да не нема насимнување, италјанот паѓа из чашу е рамо. И тоа тој што не го знаеме. Викам, каде ли се ова, не знаеме се. А не можеш да го стоиш, така, не можеш да го стоиш. Со него си се симнавме пак. Викнавме, пази, во зима им работеше некоја као амбуланта или нешто такво на самата планина. 12 месеци што си функционира. Они го прибраа, па овие ни праќаше видеа, му давале потресна мозок, имал устори плюс човеков, очи отреснал. Остај рамото што го ќе жил. Тој среќаш овој нашол на угорно. Па 24 сата да преспие таму, па не знам лекции какви му пикали и тако дале, давен и пишуваше пораки после тај се. Така да тоа беше една кратка, ама баш сладка авантура. На... Нет не би се вратил таму, чисто ради моментот дека е дури од море да се вози. Пошто од море имаш 3000 метри качување. Да, или од нула, нула иде, да, од нула иде. Баш е добар, добар момент, добар тренинг. Друга таква е оние на Хаваи, на Хаваи е таква исто, од нула до обзерваториите што се. Да, да. На Хаваи вулканите. Тоа ги чекам сега 20 дена овие уште експедиции што ги збираш. Кога се дешава? Последнова, ова се дешава во сега во јануари. А после Италија, од, да, после Италија има уште? После Италија Чиле? Е Чиле. Сега. Пошто Италија беше фактички па лани беше Италија. Исто со Арарат, мислам, исто година дека беа. И сега 24 јануар ти тази се. 24 значи? Јануар, да, јануар. Месеца, бевме 1 јануар тргнавме. Чекај, Чиле е 20 дневната? Да, 21 ден. Ама 15 на планина бевме. Нели другото пат имаш многу. Пат имаш многу, лежи имаш пат. Пат збориме до Јужна Америка. Од дома до таму да стигнеш, да, пат имаш многу и плюс и таму имаш пат. По автопат возевме цел ден од Сантијаго де Чиле до место од кај што тргавме, Копијапо, близина. И таму исто. И таму веќе пораче да ти пуштам пари, да не чекам. Не, таму бевме, со еден човек. Немавме локалци, ништо. Таму бевме со еден лик. А, рече, не, немаш организација таму сами. Таму бевме со еден лик Пача, се вика човеков, он организира планинарски тури на секаде, и тоа за луѓе од Балканов. А и така, Пача која националност е? Србин. Аха. Да, и прилично окей, коректен лик. Со тоа што они сам ми кажа, пошто со него преговаравме за ова, конкретно ја лично уназад период некој, за да се организираме, за он да обезбеди некоја базична логистика, колку ние да се замараме само со точаците. Тоа беше финта вака. И он тоа го направи, за базичното, нели, кај ќе спиеме, што ќе спиеме, джиповите да се рентаат и тако далје, пошто измеѓу кампо премата, например, се носеше со джипови.
Ние си носиме ранците што се овие 25 литарски, а со нас све фул, другото си се носи измеѓу со вакво, нешто носевме и на раце, зависи негде кај што не можеш да помине џип. И бевме, конечно се реши човеков да организира Ojos del Salado и вика го организирам 1 јануар, 2 јануар се трга, мора на 4 јануар сите да бидеме у Сантијаго де Чили да и возим. Стартува се, да. И се собра екипа од бивша Југославија. Многу јак момент, да. Прејак момент. Многу јак момент, 10 луѓе тотал, од кој ја и Илија со точаци. Друго не? Друго пешки, да. Класика. А тоа кога те гледа со точаците, не ти вика тој... Абе, катастрофа кога не гледа. Кај тргаш ти, кај трнав те вие се. И пошто бевме најмлади во целата екипа, моментот беше на као, абе, што прават се овие дечки ве тука, ќе зафркнат работаваме, разбираш се. Не ризикуваат цела ова. Да, меѓутоа, таква добра дружба беше. Знаеш, еден ден се опипуваш кое кај, шо качувал, шо правил, каков карактер и тако далје. Не можам да се пожелам на ништо. Верувам дека е така и од другата страна од дечкиве, пошто и они дел не се знае. Значи, прави момент се знаеле двајца, се знаеле тројца. Еден словенец. Да, босанец и тако далје. И беше многу добар момент од самиот почеток до крај. Значи, кажи му свари, што е целта таму, што точно искачувате? Сега ќе ти кажам, целта е највисокиот вулкан на свет, 6823. И ова е вулкан. Вулканите се највозливи, кога ќе споредиш со друга планина на таа висина. Демек, онај мртво е... Вегетација околу... Не зборам за вегетација, на високото ти секако немаш вегетација. Нели? Добро. Ама од аспект на валја аголот... А мислиш најблаги се, не па, на долпинистички шпицови? Да, со тоа што на крај овде имаш и качување по јаже. Например, задниот дел, само задниот дел. Така да, идејава беше, пошто и овој дечко што ви го спомнав, Клаудио Лукези, предходно некои дечки, ја така малце појако истражување правев на темава, колку го имаат качено, кога го имаат качено и така натаму за соточак. И открив само една информација ми даваше дека 6 луѓе до сега го имаат качено, друга информација ми даваше дека 9 луѓе. Ја комуницира со таму со локалци што се у ever. Mountain biking ever, да. И ја испадна дека сум 10-тиот. Или 7-тиот, ама и 10-тиот нека биде, викам да не ја цепи длачиме многу работата. Боле, ја заокружуваш. И да, и ми беше така предизвик. Пред тоа комунициров и со едниве и со другиве. Зашо не се качува никој таму? Зашо само 9 души или 6? Види. Планинари идат со планинари точаци одат, не идат. Планинари одат. Планинари одат. Си беше значи, планинава полна. Дали со точак не одат? Ова се... Со точак со не одат. Језда имаше, ваму се ќе ти кажам. Секоја година има обиди. Дури и пред нас имаше една жена, Чилианка, добро, што стигна до 6300 и... Последното видео и беше This is too much. Епа, кај фейлаат? Зошто? Епа, мислам нека фейлаат на последниот дел и на висината, окей. Самата висина прави потешко, меѓутоа последниот дел е едно такво, едно лично качување, последниот ден. Не последниот дел. Трае буквално цел ден. Епа, сега ќе ти кажам, ние се качувавме 11 сати. Последниот ден само во правец нагоре зборам. Затоа што откажало ова. Значи 11 сати го имаш на грб точок. Ја и сега да се вратиме day one. Откачувањето. Day one. Ко филм, режираме. Ама да. Зашто е 15 дена, не можам да се ама 15 дена е заради висината. Идеш горе доле на многу наврати одиш. И сега цело време покачуваш ти после. Аклиматизација. Аклиматизација да, мора. Значи. Нема шанси. Нема клиентци. Бе човек 6900. Нема шанси. Нема шанси, пошто телото нема да се понаше како што треба. Главата нема да се понаше како што треба. Едноставно, направени сме така. Треба да се приспособиме. И сега, моментот беше дека стартувавме од околу... Мислам дека стартувавме скоро на 2000, не сум сигурен. Пошто таму све е високо, човече. Значи, ти градовите им се на високо, све е високо. Да. И стартувавме со возењето, првите 15 км, 20, првиот ден кога возевме, беа по асфалт. Па после се споивме на земја, па дојавме на прв камп, фактички, и тој беше на некоја висина од 3700 метри. Бејс камп. Е такво. Не, сега ќе ви кажам. Драйвабл е со точак и целосно. Не, многу од мислам day by day ќе ви има кажам. Култура дека луѓе го прават со точаци или вие сте индијанци дешо? Не, култура дека го прават со точаци нема.
култура со точаци дека го прават, нема секоја година одат, пробуваат. Не е како common thing дека ова со точаци се качува. Не, 10 евар бе човек. Не, не, не мислам само за ова, него за сите туриши ги правиш. А, зависи бе, Килиманджаро имаше многу точаци? Многу. Не, па добро. А не многу за споредба со пешаци бе. Зашто 9 евар ќе земеме по големата бројка? Да, ќе земеме. Добро, и идете земја? А, идеме земја со тоа што овде Томас што ме праша Basecamp, не е Basecamp зашто ние не бевме на едно место. Као Basecamp. Затоа е интересен овој врв, па што например ќе споредам било која друга планина, се поставува Basecamp, горе доле втор кам, трет кам, четврт кам, самит и така дале. И се е тоа ок. Овдека си на повеќе локации. Ние качивме 4 планини. Фактички. Тоа беше интересниот момент. Намерно така испланиравме. Намерно или... така испланиравме, пошто ако бевме само на Охос, ќе беше толку еднолично долниот дел зборам и ние, како да ти кажам, монотоно и така натаму. И се ние што направивме? Отидовме прво на 3800 Лагуна Роса или како да се викаше, езеро некое Фламингос и тука екзотика, топ. Многу убаво. Од 3800, вториот ден веќе, прилично брзо отидовме на 4900. Врвка да качиме, сете Херманос или како и да се викаше, небитно. Тој беше возлив, да речеме, добар дел за нагоре, за надолу цел беше возлив, за надолу беше така една питома патека. Профи. Многу интересно што одите вие на неиспитан терен. Да, на неиспитан. И... Например, овие не ги знае. Охос го имав испитано, ама... Многу го имав испитано. Пошто кога се качувавме на Охос, веќе готово, тоа слики само доаѓа свежно. GPS рути нешто за чување. Имавме. Се праќате по Garmin. На GPS имавме. Okay, okay. Мислам, кај мене на саат, кај да, Илија на саат, да, обавезно двајцата. Значи не е до толку екстерна на екстерна батерија и така далје. Не, знам дека не е на слепа, ама... Мора да имаш. Патот не го знаеш, едноставно не си го поминал. А, не, бе, то, точаците свашта возат. Претоа ќе го видиш, нели... На мапа кај одиш, шо одиш, друга мапа си имаш овде карактеристики, некој знаеш што те очекува барем во денот. Подлогата никогаш не можеш да ја процениш, реално, ако некој не ти каже, па и да ти каже тој дали е тој подобар, послаб од тебе, има фактори, нели? Реално. Врнело, не врнело. Сам треба да си осетиш, подлогата е... Мачка во врехи. Да, мова беше баш на лудило, топ за возење беше. И второто, Херманос? Херманос беше првиот врв што го качивме, после тоа отидовме на 4, имавме еден ден одмор. И отидовме на 4500. Тоа беше... Значи, вие се качите, се сминјате у овој предходниот, се идете на друго место. Да, идеме на друго место, да речеме во близина. Пола возиш, пола имаш джип по асфалтот и така далје. Да не оттепаш тој дел, асфалтниот. И доаѓаш на 4500. И таму одмараш. Значи, фактички ти доаѓа малте неф... Не втор ден одмора, ама лабав ден имаш и одмараш. Се вие сте група 10 луѓе. И предпоставувам, вие возите они планинарите, па да, на одредени да, да. Моменти се само се наоѓате. Се само ќе биде нареден камп, се чекаме е, таму. За сите Херманос, ние планинаревме заедно. За колко окачивме сите Херманос, мислам дека окачивме за 5 саата ли беше, нешто така беше, не ми текнува. Ние одевме со нив заедно, може би саат. Так. Ние ги гледавме кај се, нели, напред, назад и така натаму, ама не одевме заедно, пошто моментот е дека кога ние возиме деловите, сме побрзи. Е, па тоа кога да го ставиме почакот на грб, сме побавни. Да. Нели, не, немаш тука назад за некоја. Со... Ама битно знаете, на крајот на денот сите да, се да, чекаме да, таму. У кам сме сите. Да, бе, да. Супер, се јаде, се пие. Се јаде, се пие, да. И се одмара. Генерално рано се легнува. Јај да не. Многу рано, да. Јем си изморен, ем треба да си се одмориш. Ама тоа не е спијање, него е него така е, као дремуцкање. Да не е како цела вечер? Вечери. Цели вечери немаш класично спијање? Па не имаш ти сон, ти имаш за дремување. Па не, телото додека не ти се аклиматизира, ти не можеш да спиеш. Не, не спија. Значи, сега ќе ти кажам, кога бевме на 3800, така-така спиев. Значи, тоа така-така... цело време се будиш, се вртиш, знаеш како сонот ти е на конец. Она баш, шо и да шушне ти, не спиеш фактички, одмараш. Не си аклиматизиран. Се вративме од 4800 на 3800, вториот ден отидовме 4800, се враќаш на 3800, тогаш спиеш. Шуште не е превисоко и веќе си достигнал повисоко, се враќаш на веќе познато за, okay. за телото и веќе тогаш спиевме. После одиш на 4500, не спиев на 4500. Убиен, здровен, нема да, шанс. Утре дента одиме на друг врв 5300. 5400, колко беше? Тоа нема тоа. Како и да се викаше, тој са не ми текнува. Нема, не е битно. Касик.
се симнуваме доле, по-добро спиеш, ама пак не спиеш на... Се симнуваш на 4500? На 4500 се симнуваш, да. Као аклиматизиран, да. На конец да речеме. Точно. После тоа одиш од 4500. Отидовме на Сан Франциско, тоа беше првата 6000-арка што ја качив. Ever? Ever, пошо Килиманджаро, за малце не е 6000-арка, 5895. И, ама прилично лесна, зборам технички, нема ништо, класичен хайкинг е. Има некои странни делови, некои траверзи така интересни, меѓутоа е класичен хайкинг. Отидовме со точак, ни требаше да се качиме 6 саат, али ни требаше нешто, не ми текна, надолу го спуштивме, Рус Илија има снимка за 30-35 минути. Знаев. Многу јако, пошто се возеше, да. Е, тој се возеше на баш лудило. А зашто не се возеше нагоре? Нагоре се возеше многу малку, зашто беше стрмно. Ради стрмно тоа. Да, ради агол. Дури значи, мислам дека и тој агол да беше на... Не дека нешто камења ово, оно едноставно престрмно. Не, овој беше многу питом. Да, питом. Од аспект на теренот каков беше и аглите, беше питом, ама стрмно за возење. Таму возевме поише на крајот, имаше една секција, баш пред врвот, како плато едно. Мислам на некој 5800. Какво е тоа чувство, бе, на 5800 на плато? Многу јако. Ти вадиш точак од ранец и да, и вода. И си веслаш на друга планета. Да, бе, јако, јако, јако. И тоа вулкански терен. Или ова не е баш вулкански? Ова не знам дали беше. Ама тако е, пустелие, да, тако беше. Тако беше, затоа што овде многу пубаво се прелеваа боите него Иран, например. Нијансите им беа така. Ванземајлско. Ванземајлско скроз, да. И тоа го качевме, од таму се имаше многу поглед, но десетина шесилјадарки други се гледа од Сан Франциско и тоа така, некој бе поблиско и така драматично. И баш се гледа на моментот на разликата помеѓу северна и јужна страна, да речеме. Абе, као со нож пресечени вака планета, гледаш планината, северната цела бела, јужната, абе вака, линија. Многу јако. Која е разликата, у ствари, север и југ? Страшно. Баш страшно. Така да... Таму се симнавме, дојавме на 4500, изморени, скапани, мене глава ме стегна. Ама јако ме стегна глава, си го возевме и патот за назад, а баш Илија ми вика, бе, слиша ми вика, зашо бе вика да го возиме ова асфалтов, човече, видиш, убав ден имавме, за нагоре топ поминавме, за надолу извозено све, лудило, како да ти кажам, топ. Таму и трнавме, дневен успон беше. Значи, трнавме на изгресонце. Mm-hmm. И се, окей, не бе му викам, ке возиме, видиш, добро, надоле све спуст. Не беше така. Цело време. И тоа ветер у гради. И ајде, вози, вози. Ветер у гради, ветер у гради. Пако ме стегна глава, тоа беше лудо. До крај. Е, таа вечер, морав да се напијам пола вентор, аха, за да олабаја малце главата. Иначе, нема сосека, која ти како у менге ме стајани, нема шанси. Мислам, вода, ама ако не помага веќе течност за пиење, ќе си се напиеш, апче, да. Апче, ќе се напиеш. Да, така да, тоа беше тој момент. И после веќе полека се спремавме да тргнеме, пошто ова е малце подалеку Охос. Аха. Се спремавме да натовариме возилата и да тргнеме на кај вулканот. На кај вулканот, да. Затоа што таму дојавме на некоја висина од под 5000, се повози тој дел, 5200 кам се направи, Атакама. И од 5200 веќе имаш некоја представа колку е голема планина. А вулканолози и такви чуда тука? Не, овој не е активен. А не е активен? Па не е активен, и знаеш како викаат се... А кратер има? Кратер има, така изрушен е кратеров. Тој е најатрактивниот дел од целава приказна. И баш беше момент кога ќе го видев кратерот, знаев дека кога го чекав тоа. Само да видам кој ќе влезам у кратерот, пошто го знаев како треба да изгледа и се тоа. Така да тоа, кога ќе дојде моментот сега за брзо, ќе ви го кажам, влегувањето беше лудило. Така да, 5200 камп на исто многу ово место со многу 6000-арки во околина што се гледаат и тако далје. Таму имаше и други шатори. Од 5200 до 5800 делумно возење, делумно туркање, ама не збориме за носење на грб, пошто не беше толку стрмно. Откажа. Да. И кец, прва брзина да речем, имаше доста делови што се возеа. Така да тоа се доаѓа до 5800. Ние дојавме еден ден колку да направиме аклиматизација и фактички место да си ги оставиме точаците со Илија на 5800, се договоривме, слушай, ќе видиме како ќе се осеќаме, сепак е висина,
ако се осеќаме добро, а сметаме дека ќе се осеќаме, пошто многу бо се осеќавме. Освен мене што ме стигне еден ден глава, што е дел од нормалното, да речеме, некој рамки. 15 дена. Иначе ретко ме боли глава. Значи, како да ти кажам, еднаш година ако ме стегнеле, сега, беше толку ми. Реално глава не ме боли. Дојавме на 5800, екипа во исто дојде. И сега што ќе правиме, они седат, ние седиме, добро време, све е окей. Саат од рано вика дека е, што да правиме, по една вода да пиеме и викаме со Рус, слише, ќе одиме ние малце погоре. Аклиматизација да си направиме. Плус да ги однесеме точаци. Колку може повисоко? Небитно, зашто задниот ден ќе биде брутален. И као ајки идеме, ќе ги однесеме на 6000. 150-200 метра ќе качиме. Отидовме 5906, супер се осеќаме времето, добро. А више малце да ги подкачиме, стигнавме до негде 6150. Мислам дека немаше 6200. Кај што ги оставивме точаците, што се 350 метра од вкупно 1100 последниот ден. Пошто последниот ден е од 5800 на 6900, да, скоро доаѓаш. Ги оставивме буквално фрлени поред патека, само со камења околу нив, зашо не знаеш како ветер може да налета да ги да, да направи белја. Па стварно така, пошика цигите тука и се. И се вративме назад, нема спиење на 5200 дојавме, нема спиење, дремуцкање, утре ден таа 5800 и доаѓаме на момент на 5800 дека се договараме кога да тргаме сега. Значи се прават планови. Рано стигнавме, групи што го качиле врвот се синуваат, групи што веќе го качуваат, ги гледаш, убав преглед имаш исто на планинава. И додека ние фаќаме сеир на другиве планинари што одат, веќе ни од домарите што беа таму, пошто имаат како континери некои они. А оние баш металните, да речеме, што си ги имаат. А како сопчиња, контейнер, нешто така ми мислиш. Споени како уѓе, нешто така. Да, да. И си местиш си шатори од страна, кој ќе фати место внатре, внатре да се склониш да сготвиш на плинско нешто и така натаму. И како што ние фаќаме сер, се прерачунуваме колку ќе треба, како ќе треба, почнуваат да доаѓаат овакво луѓе и као не го качивме, други не го качивме, трети не го качивме, добро се, знаеш се. А што кажуваат? Време е стакло, време е добро, ги гледаш луѓето, фит изгледаат, са не очекуваш дека овие би се качиле. Тука некоја девојка имаше висинска болест, јако ја имаше фатено, баш легната ја оставиле, само вреќе и фрлила на земја. И она ништо, само пие вода и поврга, пие вода и поврга. Тука до нас. Да. Ај као некој апчиња за стомак и давав, не знам што и да имав, таму ентерофурил или што и да, ако нешто помогне. Небитно, се синиња незинава екипа и ги гледаме, тоест не, ги гледаме како одат нагоре екипа на последниот ден. А ние се сунчаме денот на 5800 долу беше пократки. Значи нема ветер, нема ништо, сонце, она лудило намачкан со фактор, си седиш, си уживаш баш. Поставено ти е све за спиење, си чекаш да дојде нели момент кога ќе си одмориш и вечерта да стартуваме. Гледаме екипа оди нагоре, мислам дека беше 6-7 луѓе. Многу полека и многу доцна за висината на која се наоѓаат. Значи правиме мојот, они 2-3 попладне се наоѓаат на висина од 6400, да речеме, 6500. Што е многу доцна. Каснат. Под многу каснат. Добро, окей. И едно време многу стојат у место. Значи се ние од едно време сеир фаќање и добро им оди, добро им оди, ги гледаш дека овие се седнати и не мрдаат. Тоа саат време не мрдаат. И се те фаќаш јубе, добри се, не се добри, оподеднаш стануваат, тројца се синуваат. Што ли се дешава? Тројца продолжуваат. Добро, окей, на некој не му било рано, ама тројца што се синуваат брзо. Доаѓаат овие тројца. Како беше, што беше горе многу ладно, горе ветришта и сега тоа. Тоа ги гледаш ти тука. Да, ама тоа беше све со резерва, земено, пошто ја не бев сигурен дека е така. Од тоа што го кажуваат, ме разбираш, мислев дека е момент на види, не биле спремни во моментот да го качат, okay. И сега нели оправдувања разни. Така. Okay. А они кажуваат дека ради ветер и ладно. Тој вади две монтки облеков, не знам што направи, со чизми 8000 беа. Врвот не е за такви чизми се. Да, да. Ја викам, чекај, во ја спремни ултра се со опрема, со се стварно добро изгледава вака физички. Окей, чаеви варат кога коли пијат тука на 5800 да се стабилизираат. Кај се други, абе, они вика, алпинисти се, спремни се многу, ќе го качат врвот, нема проблем. И ние ги пратиме, влегуваат веќе во кратерот, тоа доаѓа на 6650-6700, веќе е кратерот. И ги снемува, не ги гледаш веќе, толку е. Имао таму уште 2,5 саата, може би 3 саата,
Добар вот. За последните 100-200. Ама ова вика е касно, како се вика, у време. Да, и да, да, ќе ги стемне. Чекаме, чекаме, они ги чекаат исто све, окей, одеднаш гледаме светла надолу. Еј, добро е, сите се наброи, тоа светло се си минјаат све, кул. Како што доаѓаат? Руси беа овие сите. Доаѓаат, ама у некоја стања доаѓаат како на филмови што се гледаат луѓе. Избезумени. А, survival. Бунило, да, и викам, диме, човече се, не дојавме на К2. Па стварно, не мислам. Добро се, окей. Како што доаѓаат, ја од мој му летувам, честито, разбираш. Супер, деме, касно трнавте, ама, знаеш се, го истеравте како што треба. Не се качивме, викате. Како бе му викам, не се качивте? Викам, многу сати, ве, нема човече, ве, пратевме цело време. Навивавме за нив. Да. И да, ја вика, не се качивме, горе е лудило, вика. Се, вика, што е лудило, бе? А Илија со мене седи. И го гледам, менја фаци. Сика, ле, што не чека утре. А ја го знаев на памет, буквално по видеа гледано, горе дека не е лудило. Мислам, дека е окей, пак се. Задниот дел имаш 20 метра. Јажи и тоа е тоа. Што не е исто екстремно. Со појас или без појас можеш да го качиш. 50-50 и по клиповите го качуваат и обезбедени и необезбедени. Пошто не е драматично, да речам. Добро. Они го ставаат ради висината. Ти мора да се изјази, да се фатиш за тоа јажа. Три јажиња фактички беа. Меѓутоа, ако се осеќаш добро, стварно немаш потреба од обезбедување. Меѓутоа, ако си нешто нели малце убунило, стај си појас, закачи се и тоа е тоа, нема проблем никако. Ние имавме со нас. Значи појаси си имавме, све тоа спремно беше. И ги прашуваме дечко, што беше толку драматично? И он вика, горе, вика, тој делот, вика, последниот со карпите, не бе, тоа ужас е, вика. Не може да се качи тоа. Ама викам, нели сте алпинисти, бе, човече, се. Ние што да речеме, разбираш, што не сме алпинисти. Како утре ние ќе идеме? Не бе, вика, горе е лудило, не знам ти. Што почна филмој да прави? Ја викам, што е лудилото, гото, или ја веќе се несвестува. Вика, ле, ништо од тоа, подвиговме, разбираш. Демек, нема шанси да го качиме, чим алпинисти не го качиле. И му викам, чекай, смири се. Го знам теренов, визуелно се, што сум гледал клипо и истражено ми е многу јако, му викам. Не е така. Значи, ве, или не се алпинисти, или нешто им се слошило, не може да е друго. Значи, они ќе го качеле вака тој дел. Утре дента тргаме, тоа веќе на полнок се договараме да тргнеме, ради некои побавни луѓе во групава. Траше во 3 сат, па го вративме на 2 сат, па и у 12 ката на полнок. И така, не спиеш така да боли да движиш. Моментот, нали, се врткаш само лево-десно. Сеја идете цела група нагоре, овие од цела група. Од сите 10 луѓе се договараме, одиме нагоре. Вечер ти имаш они си планинарата, вие точаците на гръб. Не, вие ги чекате. Не, 150, таму ви се да. Да, и трнавме првите, колко беше, не знам, време тоа, додека доеме до точаците. Песна. Знаеш, како се сегаш само ранчето на тебе? Вау, лудило. Само со по друга опрема трнавме со оние големи немонтки, да, дупли, да, кондури, да, и тако далје. Тоа е потешко за движење све, ама точакот го немаш на графите. Многу јако ти е, убаво ти е. Доаѓа моментов кога дојдовме до точаци, леле. Кога стај, првото ставање ми текнува, оставив тоа, викам, леле, човече, која разликава е. Стварно, пошто си се навикнал, веќе без точак, убаво ти било, лесно ти било све. И од тогаш почна моментот на бавно движење. Ама бавно, бавно. И пред тоа беше бавно, уште намаливме темпо. Значи скрос. Така да ги гледавме нашиве со светла дека одат напред негде, дека се движат. Веќе, окей. Да, ама точако, знаеш како ќе правиш пауза, вадењето на точакот, па после ставањето, да, на точакот, па тоа е малце... Секоја се промена е. Пошто не можеш и сам да го ставиш точакот. Аха, еден на друг се помагат. Зашто, например, ја многу пати го вежбав моментот без ракавици, нема проблем. Патим ки си видиш кај е тоа за закачување, или ки го кликнеш. Ама со големи ракавици немаш осет ти да го погодиш, нема шанса. Мислам, стварно е... И ништо, тука си помагаме ние. Стави, вади, стави, вади, доаѓаме, окей. И веќе доаѓаме. Лудило да добилам што. Ја чекам. Не, немаше лудило уопште. Луѓево беа халуцинација. Значи, немаше лудило. Ние кога ќе дојде моментот кога ќе ги кажам до врвот, кога се дојде, врвот, као што сум го гледал на клипови. Нема никакво од лудило овие што го представува, горе ужас, горе вакво, нема шанси, не знам ова, не знам како, не брачуе. Како што беше буквално на она што сум го гледал на видеата, 100% беше исто. Дента, сите луѓе што отидовме, значи 10 ние отидовме, и отидоа и други групи, 15-тина, може 20 други, дали два тројца не се качи? Од вашите... Не, од нашите сите 10 од 10 сега. Не, од вашиот тајминг ше трнавте. Да. После нас трга у 2, у 3.
Покасно, ние кога се семињавме, ние се качуваме, ги гледаш так, так на врвот си доаѓа, ти ме разбираш, не беше драма како што ја представија Русија. Па може претходниот ден било нешто, бе. Ама немат Карпата е таа. Ама ветер. И не кажа за ветер. Ме разбираш? Прво нешто кажа ветер многу. Не, деме горе луѓе Карпата, лудило. Лудило. Алпинисти. Па не биле алпинисти. Па не биле алпинисти. Тоа му викам на Илија, дека Илија викам, нема да се алпинисти, паник. И ние сме хајкери, байкери, хајкери. Да. Без проблем се... Кој знаеш што било? И ништо. Идете нагоре, точа како? Идеме нагоре, почна да се разденува. Како што почна да се разденува, веќе ти доја така многу. Убо. Знаеш, моментот дека почиња жолто-портокалова светлина да гледаш, да гледаш. И веќе ги гледаш и врвоите околу тебе. Ео, таму колку врвови 6000 арки се гледа. Тоа ми текнува и ми го кажа, пошто земав, кондурите си ги земав од Бугарија. Оди на продавница таму. И баш се погоди собственников на продавница и ме праша кај ќе одиш. Знаеш, со кондура. Ве му викам таму и таму. Еј, вика, јас сум бил пред не знам колку години бев таму. Запамте ми го, вика, муабетов, ако дојдеш на врвот, сврти се 360, поише 6000 арки, вика, не си видел концентрација, вика, вака, околу тебе. Ајде, викам, добро, ќе видим. И баш стварно беше така. На сите страни, вака ги гледаш. Тоа беше јако. И како влагаш у кратерот? У кратерот влагаш негде на разденето беше. Доаѓа некој дел траверза и после неа веќе влегуваш во лево фактички и на десно вртиш. Дај ми размер, дај ми референца, спореди ми со нешто тука. Величината на работите. Еве кратеров. Бегова. Знаеш што ги ти кажам? Пред кратерот ги ти кажам величина. Мислам дека на никој не му препорачувам да оди денски да го качува. Зашто едно те исто огромно е, ти чувствуваш дека немаш напредок. Значи ти одиш пошо полека одиш, цело време си ниста висина си викаш. Не е можно. А на вечер не го гледаш тоа. Аха. Пошо кога се симнувавме, видов фактички што значи тоа. Многу е монотон теренот, самиот релјеф. Јас за тоа Русиве што ги гледав што качува пред нас претходниот ден, ти ги гледаш дека они движат, ама чуеш ти цело време ти стојат таму негде исто, пошо е како огромен вака масив пред тебе гледаш, ама стварно огромно нешто. Бегово поле беба. Вау! Стварно, огромно е, огромно е. Кога го гледаш вака е огромно. Буквално огромно. Бегово е бебе. Бегово е бебе, да. Вау! Огромно пространство. Е... И само ја гледаш патерија. Фул сиркл. Јак. Да, многу. И затоа викам, ако го качуваш дински, ти само ќе погледнеш и ја гледаш Карпата кај што треба. А за тоа да цел ден, цел ден. Тоа е муката устварија, што е гаден теренот. Монотон, досаден, стрмен. И стрмно е. Сиде споро. И имаш и некои моменти, кај што, например, качувањето ти е на онаков као на сипар со камење и те враќа по некој чекор назад. Знаеш, ти ке направиш 2-3, ке ти излезга малце. Па тоа чекорчето едно ќе го направиш мало, едно и пол те вратило, пошто ти не преш големи чекори, одиш као... Да, цупкаш. Да, и бавно одиш, стварно бавно одиш и од аспект на аклиматизацијата. И од аспект на тежината што ја носиш и тешко ти е стварно. И појаже се, влече со се, точак се се. Да, тоа беше крајните 20 метра. Тоа беше чисто моментот дека треба се дојде и да се направи овакво фотката. Така да, задниот дел, пошто ние ги стигнавме нашата екипа веќе на 6 и... Ги стигнавте другиве? Да. Ама видовме кај ги стигнавме, сварио ни кај заглавија. Моментот имаш ти од 6800 до врвот, тоа се 100 метри. Блокови имаш. Аха. Баш моментот што го пре... Тоа за одење беше ужас, ама беше многу атрактивно да го видиш, пошто ќе влезеш у кратерот, фактички имаш еден лабав дел, да речеме, пројаш покрај глечер, имаш лабав дел еден, усмислан на не толку стрмен, и веќе почнеш да ја гледаш едната страна, да речеме четвртина од кратерот, може би, малце и повеќе, стои. Е, тоа е атрактивно, многу атрактивно. Што било дупка. И кога го видов, тоа готово, нема кај да бега веќе. Тоа беше моментот. Таму кога ќе стигнеш веќе, пошто го гледаш и врвот, гледаш и све ти е она баш тука си. Да, бе, гледаш целото. Да. Времето ти е добро. Мислам, лудило ни беше, ни се погоди време од -5.16, само ќе кажам за таа висина, и ни се погоди слаб ветар од 15-20 ноќе додека бевме, кога бевме горе веќе, тоа ни ветар нема, мислам дали 5-10 дуваше ветер, слаб, многу. И дури ми текна дека ја ставив големава јакна во карпите, ја спикав под врвот и големите ракавици, горе сум со една софт шел јакна,
доле под мене имам леери, све тоа окей, ама софшел јакна и под ракавици најобични. Да, да, да. Горе сум така и горе седев едно 30-40 минути сигурно. Ухе. Лудило време. Мислам, стварно беше да го посакаш времето. Баш лудило, лудило. На крај за симнување јакнато уранец големата, нема со софшел од симнување. Од кој момент после за надоле вожња, байкчево? 6800. Значи, делот кај што завршуваат блоковите. Више си возите надоле? Да, од 6800 се возеше, меѓутоа, пак ја кажам, тоа не беше константно возење. Так, возиш, така, потурнуеш, возиш, потурнуеш, ке те фрли некој дел. И имаше момент на, ако пред тоа, например, кај да сме возеле, било, фаќаш една серија на возење од X минути, ја кажам, кратко време сепак, кај што ти возиш и после веќе осекаш на тахикардија, немаш див, пак ќе застанеш малце да се стабилизираш. Овде беше тоа, па да не претерамава минута пауза. Да, да, озбилно за надоле за соточаков, да. Пошто еве тоа за надоле. Не знам сега, ти роудбайкер си уствари, така? Поише, да. Е, добро, ама не знам, не возам роуд, ама на маунтин бајк на пример, надоле мене пулсот ми е повисок. Возбуда, фокус. Најверојатно, најверојатно да. И пулсот ми е надоле исто и ваму. Многу повисок пулс имав, например, кога се симнувавме надолу. А ти нити брзо возиш, нити не, не знам драма. Возбуда, адреналинот, да, возбуда. Да, а и самата висина и све тоа. Да. Така да, и тоа беше добар момент, пошто мене ме плашеше само еден дел. Не знаев како со кондурите ќе ми биде возењето. Ще се тврди кондури. Леле, тоа сакав да те прашам. Да. Имаш изгледа некоја платформа педаља? Платформа, платформа, јас сум на платформа цело време. Платформи возам, ама дома само, пробав, знаеш како? Да свртиш крупче пред зграда и сега друга. Ама човек и тие кондурите бе 8000 дарки, што имаш васке? Не, ја имам шок... 6-ки, имам Ласпротива G2. Е, тоа е кучизма за на месечината, да, са огромни се тие, знаеш, педалчено тие. И тврда е, нема флекс никога. Колко игри, ко малец, ко играча, некако споредба со кондуриштата. Да, ама знаеш што се деси, после одредено време веќе како да... Како да ти кажам, кога се навикнав. Да. Е, да, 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 на све се навикнав човек. Да, и тоа прилично брзо, а ви мислев дека поке се мачам, така ми беше зацртан у глава. Спремен бев на поише мака за надолу за кондурите зборамо, тој аспект. Се беше супер, но време само со, имавме проблем со и двајцата, со кочниците. А, не знам дали од ладно, дали од висина, дали од цело време што е на опаку точакот, пошто знаеш како ти кратко да го носиш на опаку точакот. Со хидролика кочници, кој ќе го превртиш, треба малце кочницава да ја заиграш, да, за да се направи притисок. Ама овде беа тоа рачуни со саат и се носел. Абе, да не е имав... собрано од ладно улјето, бе. Не знам што се деси. Хидроликата е намалена. Не знам намалена... што се деси, меѓутоа имавме проблем со предните кочници, 20-та. Со ама предните. Што е проблемот? Као секјаш дека не стискаат пакните? Не бе празно, стискат... не бе ти стискаш, скроз ти оди до крај. Тоа бе хидроуликата, нема притисок. Вискозноста на улјето, на цвет, и врти на... тркалово ме, разбираш, нема чабен, не, значи не стиска. И после мора да дрискаш малце, така, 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 за малце да фати, тогаш ајде тргаме, разбираш, таков е моментот. Значи не дека е дискот замрзнат па пакна, него тебе пакната до дискот уопште не ти стига. Да бе, нема клибоите, не буткаат. Хидроуликата е отидена. Клибоите не буткаат. И ај ради притисок бе чече, ти си на 6000 метра. И тоа има врска, да. И затоа не ги ни пумпаме гумите нормално, се... него по, да, да, да. По, по мал притисок. Го сваќаш моментот? Како се искачуваш е... надморска, ќе се да. Шири гумата. Абе, све што имавме онакво пакувано. И три... Све беше надуено, мислам, тоа е нормално, нели? Све да, страната што имаш, не знам, ориста, стенини такви за брзо готвен жеде, све беа... Си го правил доле на притисок, да, толку да, и толку да, паскали, да. И сега се качуваш доле, не, помал притисок и ствари ве се шират. Да, да, да. Тоа, тоа... Тоа нормална цивилизација. Какви детали мора се внимават. Не, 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 ова на све, дури... И пукне гумата и пукне било што. Не само за тоа, не имав... Стварно, ви си имали дуплата гума? О, на ова, сега, на последнава, човече, немавме ни еден дефект на луѓе, ми викам, ни гума не ни се дупна. Ама, кочница, возите... Окей. Возите со ова, со, со течноста? Да, ама и двајцата имавме, по едно тркало ни беше со течност, аха, друго ни беше со внатрешно. Okay. Ама немаше ни да прсне од негде да видиш, дека не, немавме ни еден дефект, освен се со кочници, што го зборам моментов што се случи. Ама тоа, пак ќе кажам, не као дефект, него... Добре, сплетна околност. Сплетна околност, да, да, таму, да, инако да. После тоа дојаш кочницава работи. Тоа е бето, така, е, тоа е, висината е. Така да тоа е очекувано. До одреден момент, ама беше многу јако што ништо, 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 никаков дефект немавме, никакви посериозни здравствени проблеми немавме. Перфектна тура.
Да, баш беше ова да се вратиш. Дури мене поише ми го штетија тоа чеков по авиони што го фрлале. А тоа си на рамот знамо на кузне што го мечеле врз него и така дале, а него ние таму ши имавме ситуација. Да, и ми малце детали за Байков шо према носиш нагоре. Што тоа чудо точак што. Не, бе чудо точак. Стандард некој. Full suspension точак. Трекот што го кажа, не, не, тоа беше друг, тоа е Скот. Ова е Скот, Скот Genius, 150 мм travel напред, 150 назад. Да речеме некој маунтин, некој ол маунтин. Карбон е фул? Карбон е предниот дел, задниот триголник алуминиум. Добро. Да, тој еден пута 12. А, one by, па да беше. Да, сега, ама сега така ги прават, нема. Да, сега и сакаш не. Ова, ја не ја сакам за тоа. Фул суспензион нема такви, да. Ама индустријава не ја сакам, пошто знаеш како еден пута 12 или предходен еден пута 11, тоа ти е најскапа варијанта. Ти го ќе земеш 2 пута 10, 2 пута 11, 3 пута 10, 3 пута 10, тоа многу, многу ултра поевтино. Да. Да го смениш кога ќе дое моментот, да, дали да, потрошен да. Материјал, ова човече да. Е многу скапо. Нели ланецот многу се криви па се. Не, тоа ќе те прашам, не те нервира бе, те еден 12 тоа. Те нервира како не те нервира? Те нервира? Касетата да. Позади на овој? Песка. Песка со тоа што сега ставив, имав 34-ка е фабрички напред, 34-51, а земав, баш од кај Лаки го земав тоа, неговата шебна ја земав 28-ца. Предна? Да, за да ми биде полесно. А, уште помалец. И знаеш што се случи? Збориме за зубчаников. За предниот зубчаник напред, да, за да биде полесно вртењето на таа висина. Да го земе флефти, тоа ќе ми беше уште полесно, 22-42. Да. Например, ама тој за надоле не е толку како овој. И се компензираш, и полесен и тако дали, и тако дали. Али точакот беше целосно запечен. Како мислиш? Од солта вамо. Пошто таму е пустина е ова и е најсувото место на светот. Ова, Атакама. И на секад имаш сол, ама сол, како, газиш по солона како, како корки. Кр, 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 така, газиш подлогата ти цело време сол. Како? Од карпите? Од што е таа сол? Солени езерата се, кај што кампуевме на дверите. Шо збориш? У ствари, Охос дел Салладо е, очите на солениот. Ме разбереш превод. Фул со сол, фул со сол. И тоа, пази, ние не влегувавме да у езерата со точаци, него што седеше тоа го таму, ветер цело време дува, но да. Лудило. Да бе, влага, има сол, лудило. Паске се исуши. Знам на, кај мене имав проблеми со отварање, со... со... Тоа може ти зајебе компоненти, како може... Не може, амортизиров не ми работи, например, педниот кој што треба, сега круте целиот чеќе, да, пред чиле беше путер, сега крут, као да не сум го сервизирал со години. Абе, тоа, да. Материјали се... На Рус почнаа жици да му пукаат од сите страни. Абе, лудило, од две недели на сол. Ако возите на Марс, не ама, возите. Ама да, ете, гледаш, тие са последиците на... Тоа на, треба на ви се, да ви се јават од Скот, човече, вие им правите најјак тест на, на материјал. Може ли, може. Ама, да, да. Леле, да. Јако. Еј, чекај, тоа ми тек на преска, која се симнуваш после назад на нормална надморска висина Скопје. Ти си допингуван, бе, човеч. Си, да. Од аспект на фитнес, да земеш да фатиш нормална вожња. Си допингуван. Го осекаш тоа драстично? Не го осекаш драстично, но знаеш како... Пошо... Секојаш тоа се... Правиме дискусија, деме кај сега кој ќе се вратиме, ќе направиме некои интензивни тренинзи да видиме колку тело ќе трпи, како ќе оди шовно. И све се гаѓа, нели кој ќе се врати, што еден куп луѓе да треба да си се видиш, да си се поздравиш, да си се напиеш некое пиво и све се тоа стандардни зборам вожника и што ти па осекаш дека ти е полесно, ама не го напињаш у црвена зона да влезеш. Да. Ама пак приметуваш огромна да, разлика да, у фитнес. Да. Ти, знаеш што приметив? Еј, ај кажи. За тежината приметив. Тоа ми беше многу, многу интересно, што... Која тежина? Својата. Отидов таму со... Колко отидов? 76-7 кила. Се вратив со 71, да речеме. Двама цело време интензивно јадење. Зборима. Добро, не, си, не беше страшно. Не беше да страшно, изгубен. Ама таму редовно да изборам и на сила јадење. По три оброци на ден. Сега не беа тие обилни оброци, ама редовно јадевме. Тоа си вставивме како... Мисија дека нема, се готвија цело време, готвев и тоа е тоа. И моментов беше дека кога се вратив, бев цело време ултра гладен. Ама знаеш како гладен, сега и редовно си јадам обилно дома, а ова беше не можев да застанам, човече, и тоа се мрсно нешто ме тераше да. Тоа ќе кажа фејат и мастите се. Ама знаеш што е моментот? Ја не осеќав рамен стомак, што мене не ми е така. Ме разбираш, немам рамен стомак.
Така и може пивски стомак да речеме, момент. Меѓутоа, мене ово ми траеше некои 3-4 недели да ја што и да јадам со редовни тренинзи ти зборам, водно ли било друга планина, нема здебелување. Едно време си кам, не е можно, не стварно не е можно, не ми јасно како може. И после одеднаш као да, како на копче човече. Не знам, изгледа толку му требало на телото да си биде она да си се врати. Да. На некоја нула ти си не вракел нешто, човече. Стварно е. Луди, е тоа ме збуни мене и баш на луѓе викаме, не ми јасно човече, топ е ова. Разбираш? Само вие качете се ги вулканот горе. Ко хракнав организмов. Не знам што се дешава. Како диетава, иди на Чиле 15 дена. Да, ако ќе те праша него, како сикспек качи се на вулкан? Да, и после тоа го врати. 6900 метри. 6893. 7 фала до 6900 мај. И ова е последно, ова сега го... Ова е последно, да, ова е последно. 3 месеца. Зимава. Ова е, да, зимава. 21 јануари следовме назад, првиот идовме, 21 се вративме. Па имавме ситуацијата, чаците на недела ни беа изгубени. Па паники тука што ќе се дешава. Изгубени се дешава, да не биле компанијата. Да не биле под наводници изгубени. Не, беа стварно изгубени, пошто кога дојде кутијата да видиш кои све стикери ги имаше на мојата кутија. На Илија не, мојот пола свет го има прелетано. Не, тоа беше лудило, кај сме има отидено точеко до Норт Америка. Ле. До не знам пак у Европа, па пак назад у Бразил го враќале. Па пак од лудило, кога ги видов стикери дикам немогуче. И ден денес дечкото што работи на багаж кој ќе ме види вика ти техно е за точагот. Кај све вика има отидено пошто кога дојде вака стикери кутијала, кај што бил? Пошто не утнале од сам старт. Место да го пратат у Бразил го пратиле у Мадрид. Ле, ле. Некој број утнале, не знам што се десило, поема немам. Дојдоа точаците што дојдоа. Кога отварав кутијата, исцепена беше пола. Картонски кутии како што се купуваат точаси, так. Така ги пакуваме ние. Како ти се пушта така бе, байкбек? Ама не, имаш од страните, му ставаме работи. Ако све бе, комплет. Бе, имаш од оние байкбегови. Ама байкбеговите, знаеш, имаш, тие се меки. Едни, имаш и тврди. Твърдите пукаат. Хардке, е, добро. Хардкейсот и са, и таа тежи много. И се имаш ограничување со килажа колку можеш ти да носиш. Со точаков без да доплаќаш. И тоа има фора. Сам фора, тоа е, да, така да, е правилото, ме разбираш. Да, да. А картонов тежи 3 кила. Ично е тежи, да. Хардкейсот до 13. Право си, право си, ако апатував да плакав дебело за хардкейс. Тоа е тоа. Тете байк. Ме разбираш? Тоа е моментот. Иначе ти натренели имаат конструкција и све, да. Ама све ти е... Да. Ама шубе ми е бе, у картон бе ке... Не сме имали сериозен проблем, ама знаеш што е маната? Ставаш и дело до премата внатре. Например, влеки шатори за да држат од страните. Е па да, нешто оштро ке го збоца. Ама па ако ти изгубат, губиш многу работи. Све оте. Ме разбираш, да, губиш многу работи. И кога стигна, вадам точекот, добро, проверувам се, окей, пошто имав 24 саната жалба. Така ми каже од Туркиш. 24 саната, ако нешто е оштетено, или фали, или што и да е, пошто расклопен е точекот, не може нешто изгубиле, не знам, тркало изгубиле, може особина изгубиле, не знаеш што изгубиле. Или што пред нава, например. И 24 саната за поплака. Отварам од макотијата, све е окей, ама гледам нешто големо делче некој е црно. И се си вадам ја. Кондури едни вадам тие што беа за пониско да речеме, за 3000 метри. Вадам вреќа, вадам не знам таму што имав некои блузи, некои валишта за перење сум ставал, свашта, знаеш, помеко да направам. Едно време гледам нешто црно што не ми е познато дека ми е дел од мојата опрема. И сега го гледам, го вадам и прво збунет, не ми е јасно што се случува со опрема. Го отварам за бебешка количка она на стрешницата. А, кај мене да. Завршила у кутија. Туѓа. Туѓа, па не е моја. Секако не е моја, да. Пошто кутијата е исцепена, моја предпоставка е дека они тука била негде, кутијата прва била, пикај го внатре, може дека е овој. И јас дома си имав таква. Рандом, ајде. Рандом, да. Ама битно стигна. Колку ти се открива од листата? Та шо да, спомнахме на почеток. И, ми се открива, зашо да не? Е, па ајде, што ти се вака некои идни планови, идни амбиции? Сакаме сега да ја поминеме, тоа и лани сакав и пред лани сакав, ама така чим се не се остварува нешто година за година, што толку ми дава мотив. Западната македонска трансферзала со тоа се сакаме да ја одиме. Шапка, Маврово, Охрид. Ај, Карашо, трчали? Да, е, да, со Жика, они двајца или сега ја успешно ја помина. Со тоа што сакаме тоа да го направиме, тоа е класика bike and hike. Значи таму не е цело време возење, пошто јас ги имам поминато сите делови, ама не одеднаш, нели, него при планинарење и го знам теренов што како не очекува. Таа толку чувена и тешка
Јас појма немам. Абе за во еден здив, колко е 180 км? 180 км е... Зависи кои делови, до колку ќе атераш. Значи ти имаш шапка Маврова. 90-100, зависи како ќе вртиш. Да. И преубаво е, знај, ја гледаш цела шара и знаеш дека од едниот крај до другиот ти таму една тачка си ја движал до крај и си врзал две значајни места на Македонија, шапка Маврово на нога. Yeah. И сега ти од Маврово можеш да продолжиш надоле. Да. Е, до Струга можеш да се симнеш, сваќаш? А не знам точно колку е, дали е целата како што се оди, дали беше 8, 9, 10 илјади елевација вкупно у тие километри. Машала. Да, мислам, како сакаш врти, и километри, елевација, све си има. И сега, чекай, ти речеш 180? Целата сега. Ти ќе идеш до крај. Целата и тоа нас не идејата вака, пошто јас не знам се уште, тоа треба да се распрашам, ама независно кој ќе биде одговорот, мене само ме интересира. Кој е правилното одење на трансферзалата, тоа се уште не го разбирам. Не сум истражил најверојатно од луѓе во што на време тоа ја правеле. Пошто некој одат кога чуваат некои врвови, некој под нив проаѓаат, некој многу помалце и така далје. Пошто нас не е идејата да пробаме да ги качиме сите што се по патот. И сега може ќе ни треба поише време. Не сме обврзани со времење. Значи не сме да ја поминеме у брзо, нели како дечки што ја направија пешки со трчање фактички, у два дена или колку ја помина они. Па 30 нешто, ама после продолжува 50 сата. Мислам, сакаа они трчана, да ја поминат брзо, да. Нив им беше целта и си успеаа тоа. Ние сакаме да ја поминеме цела. Ти сакаш байкен хайк да правиш. Байкен хайк, класика. Со тоа што уште сега дискутираме колку екстремно сакаме да фатиме во кој дел. Првиот ли дел, средниот ли дел, последниот ли дел и тако далје. Кои ќе ни бидат точките за спиење, пошто на точак е малце незгодно кога имаш тежина, на пример, еве сега ако земеме ранец поголем, поголем од 25, еве да речеме ќе одиме со 30-ка, 35-ка, теоретски. Ако го накрцаш ти со работи внатре тој ранец, ај за нагоре окей, навикнат си, тешко е, ќе го истераш за надолу, тебе те занесува тој ранец. И ти имаш на технички дел не ти треба тоа. Таква белја не ти треба. Многу е. Така да го размислувавме се да идеме со помали ранци, кај што на пример логистика ќе имаме од некои луѓе. Што ќе ни остава, дали негде шатор наместен, да. Кај што ние ќе дојдеме, ќе се пикнеме, ќе сготвиме храна, преспиеме, метак да не нема. Тоа е една опција, другата опција е, по пат нели ги имаш Пирибек, Тито врв, две точки кај што си затворен во некаков си објект, кај што може да земе ние вреќа со нас само. Да речем, и тоа е тоа да поминеме. Сепак е лето, нема да земеш голема вреќа и така далје. Ама тоа ние се уште го ги правиме деталите. Така да една работа дефинитивно што сакаме да ја направиме, мене многу ќе ми биде мерак. Лично е тен ќе бидам она. Некако Чиле таква далечно. Таква, сега прво сакаме да отидеме една од опциите јули август на Елбрус. Каде е тоа? Русија со точаци. Ќе ја пуштат ли? Па јако што се распрашав, да, за туризам визи даваат. Или бевме на црна листа нешто у тој стил. Пред некое време. Тоа Русија си е на листа, не? Ние сме окей. Македонија, мислиш, е на листа. Ајде си да членки на НАТО. Русија, како не ли, дека војна се... Не, они не ставија нас на црна листа, Македонија ставија на црна листа. Да, да, да. Аха. Ови амбасадори. Да. Ама туристички давале виза, од тој аспект, со тоа што Елбрус не е... Таа е 8-9 дена. Русија треба и ладно да е таму. Елбрус е ладен. А Елбрус, ако е, мислам, не е низок, 5600, ама таму ќе се оди исто со големи јакни, големи чизми и тако далје, и тако далје. Таму ни е целта да го поминеме со точак, тоа што може да се поминува. Секако ќе дојдеме до горе, мислам, таква идејата. Тоа е јули-август, уште не сме дефинирале термини, затоа сме тројца у екипу у моментов. Тоа ќе те прашав, дали секојаш идеш со ово Илија? Он ти е стандарт секад паднер? Генерално, да, освен етна непланирана што испадна. Таа работна беше, таа работна. Сега ќе одиме најверојатно јас он и уште еден дечко од Гевгелија. Джоко. Може да го поздравиме и него, еве. Така да, Джоко. Джоко е фактички после мене Лазо Илија, дечко што исто го има качено Килиманджаро со точак, тоа го направи он лани или преклани. Лани мислам дека го направи, ако не се лажам. Така да со него планираме нешто да одиме за Елбрус. Ќе видиме, мислам дека сме прилично добра екипа. Така да тоа е нешто за тука европски и за настрана
мене ако ме прашуваш, имам зацртано јануари, ја сакам пак да се вратам Јужна Америка. Пошто има некои врвови уште што ги имам на листа, кај што знам дека има стапнато некој байкер. Тоа се дечки во овие што се локалци ве таму што ги имам како контакти. И прилично добри им се записите, има некои археолошки наоѓалишта што се на 6700 како атрактивни моменти, па имаш некои други на 6700, таму изобилува со врвови на 6000 метри. Тоа ти е како dream project некој? Lifetime achievement? Имаш некоја такво? Не, ама сакам, например, имам зацртано дека у годината ја барем еднаш негде на страна голема убава тура би направил. Ако имам можности и повеќе, ама барем еднаш да направам. Тоа ми е у глава зацртано. Баш си експедишен. Definitely. Човек. Тоа ти спомнеш. Да. Па, така некако се наместија коцките. Мислам, еви, тука редовно се прават спортови цело време, не така, тука не се одиме. Овото нашиве планини ми се па е тен легнати. Не те влечат оние трансконтинентал, не знам. Сега ги ти кажам. Ride across America. Абе да не се разведам на пичку. Е, так, видите. Шо правим за тој момент? Не, многу би ми било логично да ми кажеш да. Не ме влечат, то ти тотално не. Различна дисциплина си навлезе. Ама сака екстремно мене. Ме влечат и тие. Ме влечат и значи... тие. Планирам. Од наредна година да сменам некој од бајковите, да речеме, пошто генерално ми се мене маунтин е планински точаци. Сега да сменам за гравел. Кај што ќе го натоварам и се прават повеќе дневни и долги тури. Тоа ми е многу... Би сакал да го направам, тоа да го почнам како момент. Е, тогаш јави ми се. Тоа е добро многу. Мене тоа исто. Ако нема таму некој, да речеме, предизвици од овој тип, има тотално други предизвици што се... Да, нема исто вулкан тешки... на 7000, ама имаш, не знам, Норвешка, Лисабон. Да, имаат многу јаки, да. Е, тоа ми е желба. Ми е желба, не сум решен, неверојатно кога ќе дојдам до гравел, ќе планирам и такви. Игор од Outdoor, мора го поздравим, он такви си цепаше. И подавам, или Америка, таа долга тура му беше, цела ја помина. Од Орегон до ваму, ваше. Да. Не, тие се тури со други предизвици, исто ултра тешки, тоа нема мој. Епа, да, гледаш, моментот е... Тешки работи, некако си интересни. Врати случи таму двајка. Знаеш што гледав пред некој ден? Гледав пред некој ден некој извадок од подкаст со Тиери Анри, фудбалеров од Арсенал, бившиов, нели, пензиониран. И се го прашуваат кога ти се откажа од фудбал, како се откажа од фудбал, кога рече се добро, станам, не играм веќе фудбал, што се случи? И он почна да објаснува, нели, повреди еден куп си има, фудбалери ве све нешто ги боли, ги праи и така дале. И он вика со тетивите имал некоја ситуација. Цело време го болеле тетивите. Разбираш, таму било оптеретено кај него. И он вика супер, стануваш, ќе се истегнеш, ќе почне тренинг, ќе лабави малце, ќе заборееш болката, па ќе се јави оке, тераш. И вика тоа трае со години. И вика еден момент дома со ќерка му си играл нешто. Почнал да е брка или нешто, она го замолила да е брка, некоја игра имала е таква. И човек го вика да станам, мене болката веќе не ми е убава. Вика, јас се осекам некако, вика, лошо. Не лошо да спекција готова, не можам да станам од кредот, него лошо, кога, е, не ми се допаѓа мене веќе. У моментот, неговиот заклучок... Не икам да го трпам у стари, веќе. Да, у моментот, вика, кога ти нема да уживаш во болката од спортот, правиме му, абе, откажи се. Што тотално му држи вода, пошто ти цело време после некој јак тренинг си у некој болки. Додека траја јак тренинг си. И додека траја, да, ти си у болки, сега ти продолжуваш убаво, напиваш плус што и да правиш, нели? Убаво ти е кога ќе заврши тоа, па уште презадоволен си, разбираш, цел ден си го утепал телото, си го изнамачил и тогаш си кажеш, не, денов тоа. Уморен, ама среќен. Да. И кога нема да уживаш, тоа најверојатно веќе што смени нешто. Најверојатно така е. Мене ми е убаво тој момент на истрошеност, мачење, како не, најубавото. Да, бе, мачење, да, ја не го сакам као збор, ама реално е мачење. Нели кој интензивно праиш некои физички активности е мачење. 11 сата на 6983. Абе, 893 е... Баш ти се смеам сега на тој еден клик, што си го направи. На 13 ден од 20 денеш, 20 дневна колкота. Шиле, и текни ти си на врвот на факинг вулкан. Сега треба се вратам у Скопје. Чекај бе, човек, у еден момент не ви дое онака, бе. Не знам некако да се осетиш канса.
Што се усетиш? Cancel, quit. А, cancel, не, нема quit, нема quit. Него, знаеш што ми беше мене криво? Видео, не, ни разбира се. Знаеш што беше моментот? Сега ти кажам, јас од тука, од која тргнав, прв пат тргнува со таква чиста мисла. Дали ова ми беше со години уназад у глава проект замислен? Не ми беше за од сега. Збориш, за Чиле збориме, да. Дурив, да, одма после Килиманджаро мене, тоа ми беше у глава. Ама си викам, ај да видиме сега, да не нешто. Ајде да почнеме степ бај степ малце. Пошто многу скокнав од моментот дека сега не си бил ни на 3000, одиш на повисока планина. Океј беше телото, све супер, ама па не ми се погоди сакав годината кога го повредив менискусот додам. Тогаш имав договорено додам, тоа што реша сам додам. Ама вика мајке се оперирам баталин тие 6 недели што ги правиме муабет, океј, ама сакам кога одам да сум 100%. Барем ја да се осеќам така. Разбираш, чисто да знам дека од мене све е направено. Може време да те зафркне, може, не знам, визинска да те зафркне, ама другото ти си го решил. Твојата контрола е твоја. Да. Значи, тоа е, ти си решил, нема место за канцел. Прв пат оваа година се осетив, како да кажам, уште пред да излезам од дома, као горе да бев. Прв пат да ми се деси така. Знаеш, цело време си банализираш ова, кога не бев овде искочив од дома, со она, и горе сум само да го видам кратерот, тоа ми е моментот. И стварно имаше најдобра тура. Да. Ти се разбирам. Првпат не ми се случувало претходно така. И дури тука кога одам, не знам на било која планина, не ми е такво чувство. Овде ми беше као кабе као наместена утакмица. Ти кажале слуша оваа утакмица 3-0 ја добивате, тоа е тоа. Отидов на наводници са, нели? Тоа е тоа. Првпат така се осетив у животов. Толку ја нели имам цел за годинава да направам еден 24-часовен настан. И сега дали уште не сум решен дали ќе биде 24 сата на точак или 24 сата на трчање, тоа ми е како мисогито за годинава, едно од тие. И слично како тебе, ја како да не гледам проблем, мене ми е како да бе тоа решив дека ќе го направам и ќе се направи. Мене ми е повеќе логистика. Да, мора да се спремиш. Хај да биде, да стам, да имам сапорт, да неам соло да биде на настан некој организиран, да не биде. Јас се фаќам како се замарам со такви логистички прашања, знаејки дека кога ќе дое моментот, мене ќе ми биде, да бе ова, ја у глава тоа го завршив, да, сега да, само да, треба да го изработиме. Е, тоа е тоа, буквално. У глава ти е завршено, дај само го изработиме. Така беше и лани ли го правев? Со Бука го правев тоа. Лани Еверестинг правевме, наводно. Правевте Еверестинг? Да, правевме, пешки. А, пеше Еверестинг? Пеш. Сега годинава, сакам со точа. Е, изгледаве видов негде, бе. Изгледаве видов ми искочи негде. Не знам, може. Колку пати е? 19. И го направите? Да, ама знаеш како исто? Кочо? Кочо? Не, од средно, средно до овако на крај излезе, мислам, се симиеш жичара или 9200 елевација. Ова се симнувавме, се симиеш жичара, точак се симнувавме. Кола, а, ви, качувањето. Па Еверестингот е качување, да. Горе, ама ако да, пак да, некако читинг ми е... Да. Си жичара. Те го прават со жичара, јас кој што знам. Не се симнуваат надолу. Не, надолу. Што време ще едеш много так. А без знам, ама са. Ко прво Еверестинг е байкинг ивент. Не бе. Еверестинг е на байк да си ги качиш 8800 елевација, мислам кога. Пошто првпат. А, првпат, добро. Пошто таму го има како ранинг, како хайкинг, не бе на платформава демек што име, у наводници официјално некој има платформа. Има Еверестинг. Ама се зачинуваш таму беџовите даваат филмовите права. Е, ова не сум знаел. Денес ми стигнува, пошто не сум купил од нив ништо. 50% тишерт, 50% медал за дома, бе, да не сум знаел. Ова е ново. Немам навика таква за мене беше филмот ја да си го направам ради себе. Вие го исхајкавте? Го исхајкавме за колку беше, за некои 18 сати или беше. Како си се расфрлаш вака? Толку беше. Го исхајкав. Ама не, убаво беше што, знаеш што се случи со човек? 19 пати. 19. Со човеков што одевме, ја одевме шемата што ја правила Сања. Девојката боса што ја дала нешто? Не, таа е Ивана. Аха. Она е па глеса, ги споредувавме двете. Ивана фактички одеше 20 пати, меѓутоа одеше она до асфалтот на Цветкова. Добро. Или 21 пат, не знам, небитно. А не одела крст. А Сања одеше 19 пати, исто стартинг поинт збориме Цветкова доле, меѓутоа Сања одеше до крстот, баш до Кафичов, да, што е горе. И се си викам, слушай, кај ќе биде монотоно?
дај да скратиме колку што е можно одењава. Дури едно време викавме да одиме скрос од доле. Само ради тој момент да имаш помалце одењат колку ќе фати, така 12, не знам, 13 како и да доаѓа. Али се решивме за оваа варијанта и беше многу интересно што така имавме добро темпо фатено што ни се разликува одењата, да речеме, у секунди беше. Значи убав ритам имавме фатено само едно, пошто не искара едно. Цело време имавме луѓе со нас. Многу јака дружба беше. Значи тоа како да ти кажам, на 19 луѓе различни на себе качува. Не цело време имаше по 5, по 10 луѓе се вртеа само нешто и у ноќта зборам и со бајлето и кога тргнавме. Нивни луѓе беа договорени. Значи поддршка да, цело време многу јако беше. И едно време ни искараа кога деме кога дички на некое 7, 8, 9 качување и викаат да не брзате малце ради моментот дека имате уште 10, 12 качување. Се стварно беше така. Сте ми до пола. Да, да не изгорите, нели? Нормално. Реално. Тоа качување имавме некоја 2 минути, мислам дека поспоро, другите после па се вративме, ама буквално беа 20 секунди, 15 секунди од качување до качување, разлика. Темпомат вклучивме. Така многу јако беше, стварно беше многу добро. Е, верен стигот ми останат како и све по Цветково. Тоа е досадниот момент. Таа ми е најдосадна бе, човек. Е, па да. После тоа едно време други пат ќе барав, да, да не ја гледам малце. А знаеш дека мене ме нервира елементот кога за Еверестинг мора да го повтараш исто. Да, да. Јако, ја па си направив еден предизвик. Така го зацртале као глупости. Што, зашто? Зашо истото мора? Па за да... Ако сакаш во наводници официјално да ти ја признае. За да е официјално. Као и за да има, не знам, споредби или не знам зашто. Не знам зашто. Или е битен елевацијата. Тоа е целата битен, поента. Да, тоа е. Да собереш елевација 8848, толку. Да, тоа е тоа. И... Ја одамна, значи уште најна почеток кога почна тоа да се вака шири како интересен предизвик, ја седнав предизвик за инат, ја ќе направам Еверестинг, што нигде нема да се повтори. Ама бајк Еверестинг. А, окей, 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 супер. Ни еден метар да не биде повторен. И земав да барам да рутирам низ Македонија, што бајк тура би можел да направам, во колку најмалце километри дужина можам да направам Еверестинг што не се повторува. Оти ако се повторува, ке си фатиш од доле до горе водно, тргни, стане, и на крај што ќе биде тоа, не знам, 10 пути по 12 или 15 пути по 12, 150 километра тура, ништо не е тоа, сакаш. И ден денес ми се зацртани неколку варианти уште не извозени. А ги имаш мапирано? Ги имам мапирано од 270 на километри најкратката до 500 и нешто најдолгата. Неколку варианти на различни рути из Македонија. Тоа е добро. Неповторен Еверестинг. Да, не се повторува, да. Кајмак Чалам, Пелистер, Шапки, Мапки, имам неколку варианти. Ја така нешто правев за водно сакам. Еверестинг што не се повтара, чекам уште. Тоа е јако. Ке тоа е белки ќе го направам некаде. Да, ја за тоа спомнав за водно сакав да направам. На еднаш пробав нешто тест правев некој. А сите можни патеки да ги поминам со бајк. Сите можни што постојат на водно, ага. Значи обележани, необележани, диви, полудиви, секде кај што може да, нели, има некаква си патека. И моја калкулација беше некој околу 5000-5500 елевација дека ќе ме фати. Тоа ми беше идејата како во некој 24 сата да се помине. Сото што негде ќе има и туркање. Да. Ке се повторува на некој секција, добро, ама идејава беше, пошто знаеш како имаш на водно, или кратенки различни, па пак се спојува на една патека, да. Пример. Сега колку ќе си го прошириш водно, ќе се си минјаш позади до Света Петка, до, да. До матки, до... И матка. Планирано, што е тоа што јас стигнав до 3800 елевација, ама ми беше само да видам овој дел, предниот го возев, Сонја отидов позади, не отидов матка. И отидов тука доле кај што се над Козлеш, Данец, тие делови, да, сити, да, да. Стигнав до 3800, вклучувајќи ја и Цветкова и Олимписка. Кај што дел се турка таму нормално, да. За надолу си има вожња, ама стигнав до 3800. Како сега, и тоа ми е една мисија да видам сите можни да се помина цела вода. Да, cool. Многу јако изгледа на мапа кога ќе го видиш, како пајажина она. Да, бе, цело, да, да, тоа е момент. Така да тоа е. На вие ваквите луѓе тоа име хоби кога на компјутер, ја бар, која има луфта време, Google Maps или Google Earth и црташ. А рутирате? Рутираш и зачуваш. Ого, зачувано, рути за цел живот. Абе, нека има како сега дешавки.
Друже, преинтересен муавет, стварно ова е уникатни приказни. Ме, ја веќе сум мотивиран, веќе ми се вратат неколку идеи, али стварно, стварно, ола ти вера, човече, експедиции, баш, баш експедицијски. Фала. Ние, ја загледавме ова, 2.40 скоро. Да, бе. И плюс касно не фаќа така да... Браво, секоја чест, те чекаме со следни приказни од авантурите. Да, еј, здравје, здравје. Има нешто... се врткаат работи така да степ бај степ нека си одат. Тука сме, испуни ги. Да, тоа не скажеш пак? Како не? Фала ти што дое? Е, фала на Богана, таман си е. Тоа е тоа, дечко. Е, фала на Оли, да му кажем исто. Да, браво. Фала на Оли, да. Поздрав до сите имиња што ги изнакажавме. Кои ги познаваме луѓе директно, кои индиректно. Поздрав и до сите вас што одржувате ова комјунити, заедница. И тоа е тоа. Поздрав. Чао. Чао.